Добро вечер, Македонио, публико наша, 500 watching now, се уште не сме почнале. Би сакал да ви се заблагодарам од стартот за целата поддршка. Многу пораки добив дека моментално ништо интернетот во Македонија не е во ред. Се надевам дека кај вас се е како што треба. Пишете во коментар дали е во ред. Вечерва имам чест да го најавам нашиот гостин. Меѓутоа, прво ќе му кажам здраво на Зоки. Hello everybody. Ни гостува, ја ќе кажам, светски, а наш. Златко Јовановски, JZJ, добро дојде во подкастот и добро дојде прв пат на мојот канал. Добро те најдов и тебе и Зоки. Мене ми многу драго што сум у емисија која што моментално е у Македонија, мислам дека најпопуларна, односно подкаст, и мислам дека фака ти час за бројките кои што ги постигнуваш и фамата која што владее со твоето име, односно твоето презиме Лазаров, по сите медиуми. Браво, браво! Ајде еден лайк за муаветов, дечки, 500 не гледате, би ни значило да... Како да се уклучам? Да сега, тетко, ставете еден лайк да го поддржите подкастот, за да влеземе побрзо во Recommended. Морам да те прашам, имаш многу убава јакна, ти си многу познат по екстравагантните изданија, твоите дизајни се веќе светски познати. Како добиваш инспирација за себе? Ја си уникатен. Фала ти. Ја кој ќе се видим сам гол себе си огледало, ја мислам дека сум совршената личност на овој свет и ја така добивам инспирација да творим и да создавам и за мене и за другите, односно за дамите, за господата, како год. Ама сметам дека кој ќе се видим гол огледало, ја сарно гледам една вистинска инспирација, посебно се оно што ме обкружува, односно од филмови, музика, дали некој што му театар или на опера, се тоа може да ми допринесе плюс за мојата инспирација. А ја морам да ти кажам дека ова јакно сум го специјално за Лазаров шоу. Стварно? Да. Wow. И ми е нова и уште не ми е облечена и од, мислим, од мојот бренд нормално. И мислам дека му треба да се сврцем за гледачите. Ајде. Да вида дека позади пишува моето алтер его, односно... Да, гледаш, да се видиш. Сега си таман тука, yeah. Се касни. Супер, вау. Што пише King of Sex? JJJ, King of Sparkle. Зоки не е секс, тебе само секс ти у паметот, ама јас сум крал на светкавото, а може би ти си крал на сексот, на тоа секс, не знам. Апсолутно. Ке видиме вечерва кој е поглавен со сексови, со се такви работи. Стефан, јас Златко го запознав на една модна ревија, сикам кој вчера да беше, седеше у прв ред. Пред, се подалеко вака. Пред добри 10 години. Видов еден дечко со интересен шешер, имаше тул. Да, така. Секиваш? Каде само? На модна ревија, не знам кај бев. На моден викенд Скопје, у Порше Ауди тога што беше моден викенд Скопје. И доаѓа Златко, стои цел гламур негов и ние се прашуваме кој е дечко. Седимо прв ред, не знаеш, две детини. И викам на Софија Каракајави, дадам седеше до мене, викам, кој биде тој, викам со Шеширов. И после дознавме дека е Джейзи. Шо е ова са? Боже, ми каза телефонот. Боже, сачуе. Јас изведам комшо од кај почна да свири. Чекај, ајде. Чекај. Ке се снајде ли, Зоки? Ќе се снајде. Стави го на сајлент, Само да кажам поздрав до господинот Златко и се надевам еден ден ќе направиме заедно колаборација. Милица. Полека, може да знаеш, имаш големи поздрави од гледачите. Полека се качуваат и бројките, да докажеш. И тогаш дознавме кој е Златко и после неколку години почнаме да соработуваме и он не ни примети, ама јас сега ќе му покажам што носам. Ајде. Ова е твое. О, точно! Ова е како се вика... кошуља од моите први колекции, видиш, Зоки вредно ја чува, Зоки фала ти, ама мислам дека и Зоки многу паметно игра со моите, што ги чува моите ствари, заради тоа што знаеш дека моите ствари са инвестиција и еден ден некој ќе биде многу популарен, ти ќе можеш ја да ги продадеш на лицитација за милионски суми. Тука ми пиша позади JZG. Така е, и така да. Е срцка милионер. Сега ја носиш, а утре може ќе ја продадеш за милионски суми или на некој музеј. Ова ја носа фитнешка емисија, ова ми е па што ја носам, така да се чувам дома у Блакар и ми е многу драг спомен од тебе, а ти не знаеш дека ја носам денес, гледаш. Точно е. Изненадување. Ја не знам дали ти кажа Зоки зошто те викнавме денеска тука. Не ми кажа конкретно, ми кажа дека само убаво ќе се поминеме. Јас сакам да се фалам дека JZJ ми бил у подкаст.
Така е, и треба да се фалиш, аз сум ти звезда наша, а светска. Реално. Дереска успявме да донесеме и си го фативме возото, защото утре верувам, нека ќе дојде денот, нема може да те добиеме, а не да те донесеме. И јас се надевам на тоа, ја работам на тоа, дека еден ден сарно ќе не можете вие да ме добиете, ама заради тоа што вие ќе бидете, мои драги люди, прво од Македонија, друго затоа што смо се дружали овде супер, ќе ја секогаш ќе има место за вас и у моето време. Да. Би сакал, пред да продолжиме со муабетот, да се заблагодариме за огромната поддршка која што имаме од Дивијан казиното, која што се наоѓа во аеродром. Леле. Зоки, што правиш денес? Шучите нешто на малу. Зоки, денеска... Ај, имаме ваучери 10. Да, да кажам. Леле, private number, мрж бре, калошари. Си бил некојаш во казино? Никогаш. Мојата прва ревија беше организирана во казино, а ја у казино само сум имал ревија и соработка, а да се коцкам никогаш, заради тоа што ваѓа дека јас сум отетово и тешко ми излагаа парите од мене. Еве ти, една од мене. Фала ти, ама може ќе добијем. Сигурно ќе добиеш. Сигурно, да. Елеонора ни донира фала. $10, еве фали за Елеонора. А за кого е тоа за мене? За тебе. Значи, ти сите пари сакаш да ги земеш. Ај, но некој нуди пари, вака да ви кажам. Мене ми треба нова картија Алкала Вреисле, така да ако више ви давате пари, може да ми давате, мене ми треба едно 6000 евра, ама може да биде и 5500, а другите 500 ќе си ги ставам ја од мене, зашто дома само толку имам. Од картијера толку кошта. Па мене таја ми се си јоша кошта. Од 5500? Не, 6. 6? Да. Ќе ми кажа скромничка сад. Уште еднаш само, значи вечерва ќе добиете еден ваучер, веќе дадовме, ќе имаме уште 9. Да. Нема да почнуваме веднаш со давање на ваучери. Знаете дека ваучери се добиваат ако пишувате позитивни коментари и кога ќе кажеме да пишете нешто креативно за нашиот гостин во случајов JZJ, најкреативниот коментар ќе си добие и ќе можете да судите во Дивијан Аеродром. И таму да се бидете милионери, која е завчера. Фатив 18 следарки. Бам, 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 врчел екран за кој е како тебе? Да. Никогаш не си бил во казино. Мислам, бил првата не се коц... не, никогаш. А правил ревија во казино, да. Првата моја ревија беше усвари у казино. Кажи ние за таа ревија. Заради тоа што ја морам да кажем отворено, ја тогаш имав 17 години. Ја мој бизнес, значи, го почнав на 17 години. И ако решив да правим ревија, од школа мене мојата професорка у средно ми рече дека јас сум премногу млад, дека бла бла бла. Тоа е премногу фрлјање у оген млад, не знам што, ја реков, ја ќе правам ревија. Мене ми е доста од учење, мене ми е доста од скици, тоа не води нигде. Ми е само да скицирамо и нешто да учимо за предходен век и не знам кој век, значи мене тоа ја сакам да го видим, моја креација да ја промовирам. Ама на private number ми е, како тоа го допирам? Па не можам ни silent, ова е скап телефон, celebrity. И у ствари, Зоки многу баран, о Зоки звезда и једна поголем од мене. Не, па дигли му да видиме што сака. Е, може, тама на лайф. Нека има шоу. Добро, правиш ревија на 17 години. Да, и усвари тоа беше мојата прва ревија. И ја, предходно дека имав промовирано мој каталог на Modern Weekend Skopje, Fashion Weekend или Skopje, ја мојата ревија, логично, га закажувам на Modern Weekend Skopje. За жал, нивна, мојата ревија... Како е silent? Motherfucker. Дајте него замарете, Зоки, остете го емисија на тера, луѓе. Ја ми се пцуи ги викаат. И сакам да кажам дека мојата ревија беше спремна, колекција односно беше спремна за Modern Weekend Skopje, до таму стигнав и Modern Weekend Skopje мене ми вика: "Старите колеги се бунат дека ти си многу млад и на иста писта не можеш да има ревија со тебе." Сварно. Така да твојата ревија е откажана, можеби една недела пред сакажениот датум, а ја бев ултратажен, тоа беше за мене шок, а од друга страна, од денешна гледна точка, ја мислам дека тогаш старите колеги се плашиле со мене, заради тоа што ти, ако немаш проблем да правиш ревија со мене, и ти ако имаш, ако веруваш у твојот продукт, зошто да откажеш на еден млад, надежен дизајнер ревија? Кога и ја плаќам и тој плаќа. Така е. Мислам, и сите смо само рамноправни. Барем треба да смо рамноправни. Очигледно Македонија нема рамноправност и мене ми откаже, значи ревијата и ја после мораше да се снајдем сам. Ама ја не се откажувам така лесно и мене ако ја изгубив. Чекай, ајде ме стано. Дигни, дај. Стано, ајде, чекајте. Дај го на спикер. Кажи ме, Срцка. Кажи, кукло. Што правиш, кукло? Еве се дупам. Се дупи? Сакаш и ти? Сакам. Ајде, зини, клошарка една. И Срцка.
Ова не е нормално шоу. Да, да верувам, гледам. Ова сме ненормални. Да. И сакам да кажам дека, у ствари, нели, после тоа ја, затоа што бев разочаран, морав да остане организацијата цела на мене. И таа моја фамозна прва ревија беше организирана у казино, пројде супер, ја изнајмив казино, односно горниот кад на казиното. Таму се случи ревијата, имаше многу гости, портали ме покрија медиумски скроз, пресот беше задоволен, така да и со моден викенд и без моден викенд, ја ревија остварив на мој 17 години прв пут. И така да тоа доживе супер успех и заради тоа што тогаш постоеше само Facebook, и ја тогаш имав само Facebook, нели? Ја ги постирав тие слики на Facebook и после тоа ме викна ја у Ниш да правам таму ревија, односно да се такмичим со други модни дизајнери кои што се од XU, односно од бивша. Мод првата ревија. Па, но, ја или влагам на голема врата, или не влагам, па, нормално. Да, прито јас сум сицки наш. Златко, ја... ако ти имаш од Господ дарба, не сопки да те става. Така е. Нема да те сопрат, ја знам по мене. Точно. Така да, што и да ти правеле, не успеале. Така е, да. Кои дизајнери тога ще саботираат? Ја мислим... Не, постарите. Конкретно, дали? Мислим дека па, сите. Е, ја мислим дека е Никола Евтимов, заради тоа што он и тогаш ме некој ме сретна на пред... Еден ден мене ми рече, чабе ти се трудиш, ова е Македонија, таквите како тебе не поминуваат. А каков се ти? Па различен, уникатен и тоа што го презентирам сакаш ја да е различно. Па не знам дали сакаше да ме навреди, може би сакаше да ме обесхрабри. Сакаше да ти го јаде курот. Може би и тоа, не знам, при тоа ја млад. И што сакав да кажем... Па младо мепце срце. Па да, да, затоа, затоа. И може би и тоа... мене малку не ми е јасно зашто тоа така тогаш ми го кажа, заради тоа што он после предаваше беше на факултет професор, не знам дали е уште професор, не е ни битно, како може он да биде професор и да дава надеж на млади луѓе кои што од неговата катедра излагаат, а да вика дека тоа овде нас не вреди и не бива. Да. Бубе Стефановска, 250 денари, фала ти на донација, значи Зоки уште ти звонат? Уште. Не разбирам ја, ако не гледаш стварно што ти е поедната. Не знам, не ми е јасно шо. Оставете на ра... Ама ти го даш бројот секаде, тој е поедната. Не бе Срцка, од кај им го давам бројот? Го давам само на спонзори. А што имаше на таа ревија, ти текно на дизајн? Вака бе, како во денешно време што ги преш? Пошто да. Прва ревија... А прва ревија ми беше цела црна. Ја тогаш единствено сум имал ревија со машки модели 4, другите беа женски и углавно факт е дека не беа толку многу везени заради тоа што тогаш мојот финансиски буџет не беше таков како денес, значи не може да се лажеме. Притоа тогаш имав шнајдерка која што работеше утетово за мене, една, и која што тогаш работеше периодично, значи мене ако ми треба ревија тогаш се прави, ако не ми треба ревија, она си шие за некој друг. Не беше тоа мој исклучиво само мој тим. А додека пак после во Ниш презентирав три модели и ја добив второ место од цела Југославија, а со мене се такмичеа луѓе што имаа завршено факултет и слично. Така да ја добив гигантски успех на 17 години и автоматски мене тоа ми беше како се вика поклон да следен пат на Ниш Fashion Week правам ревија gratis од нив со 10 мои модели. А во меѓувреме ме видоја од Белград, после тоа едно следеше мој надпревар за на модни дизајнери во Белград, ама тогаш се презентирав само со еден модел и тоа беше еден црвен долг фустан кој што ја замина запати во Белград. Тогаш се одржуваше, мислим дека тој фешн компетишн на у фешн концепт стор у Белград и ја таму факт е дека, мислим не факт е, него реално кажувам, не влегов у финале, ама не бев меѓу првите 20 не бев, значи некој друг беше. Како и да е, имав супер гости запознав, тогаш беше Зорана, што е сега многу популярна блогерка од Србија, она беше тогаш перфект. Да, тогаш беше она, да, тогаш се запознавмо, се сликавмо и како год. Тоа беше тоа, ја се вратив у Македонија, нели продолжив со школување со средно школа. А каде беше средно? Средно уметничко за моден дизајн. Да. У Скопје. У Скопје да, ја од 16 години живим сам, ја од 16 години живим у Скопје. А како живеш само 16 години? Шо зараб? Мислам... Не, ја живим сам у стан. Иначе, фала Богу. Да подржуваат твоите. Да, нормално, тебе. Нормално. Да, како секоја дете што треба да иде у школу, така идев ја у школу, но заради тоа што мене не ме учеа. Зато ти дай ме телефонот, еве ти гледа тука. За да не ти смета. Но некои се стварно идиоти, мислам, не разбирам. Ја мислам, ова мислам тешки намерно. Идиоти, значи, ова се срска изфустрирани будалетини. Стварно, не, некој не ги разбирам. Клошари единиско буџетни. Стварно не ги разбирам, еве ти Срцка, ќе ги средиме, работите одма. Ај не гледам на телефон, ај. Сакаш? Не гледам, не. Добро, јас ќе ви кажам, ајде. Интересен ми е Златко и морам да го слушам него. Да, ќе прошувам. До кај стигнав дека у ствари
После тоа нели се ме праша за школу, ја учам у средно уметничко школу учев, 4 години под катедрата на Лира Грабул, односно она ми беше професор за мода и дизајн. И ја мислим дека многу доста научив од неа, иако она секој пут кога ја презентирав ја колекција за нели за да се положи она тромесечи или полугодие, она мене секој пут ми збореше дека ја правам мода за проститутки. И ја кажував дека, пам професор ке викам, мора некој нив да ги облака. Така. Мора некој проститутките да ги облака. Точно. Што ја ба само гачички и халтери? Викам, мене тоа ми се сеѓа, жената да е гола. Не жената да е облечена, а ако сака да е облечена, има во било кој мол. Ја правам нешто што е експлицитно, различно, уникатно. Фак. Нормално. Како би го облекол Стефан? Па ја мислам дека он има супер стил, види како да неска е скрос современо. Супер суме, црно, бело. Да. Ја Стефан би го облекол во кожна танга. Многу топ. Кожна танга, тука вака кајши, садо мазо, кајшка со вакви нитни боцки и би го тепал цел. Тоа може би Стефан ако отвори OnlyFans, може би таков, че му има предплатници за таков, како се вика тоа, за таков фетиш. И ќе му дадем ова кожна јакна да му свети да биде единствен на OnlyFans. Е, никој на OnlyFans нема ваква јакна. Пенисот депилиран. Да, чекай да кажам фала. Да кажам фала на Милчо Аджи Гогов стана дел од мемберите на каналот додека ние збориме за фетиши. Ау, супер. Малку мода, малку фетиши. Морам да ги поздравам. Ајде бе, будалетини. Дај им го телефонот, батали ги, дај им го телефонот. Морам да ги поздравам полицајците од Беко и Мартин и Кико. Мартин има најголем пендрак меѓу полицајците. Мартин, чао. И уж чекав што е ова, заборев, Стефан не ме гледа така. Ама сега ти ќе ми помогнеш. Масаро да се го поздравам од Кичево, ми го поклони ова. Не му помогам. Ама го заборев. Како се викаш? Ајде, кој е Тимот да ни кажеш? Вау, ова, ова види. Само не му кажеш ако знаеш кој е Тимот. Беш... Не, не знам. Покажи. Бешикташ или беше како пише? Не бре, ова како... Фенербахче. Браво, Срцка. Поздрав до Турци, тако некој не гледа што е турчин. Турци се опасни. Поздрав до Истанбул. Истанбул, какви турци у Истанбул, пријатели ми. Ке се правим овете за Истанбул. Добро, у Македонија според тебе многу е тешко да се успее како дизајнер на млади години? Тоест, млади општо како дизајнер? Многу е тешко. Пошто конзервативно општество, немаме сваќања, поготоа за мода, тешки... Ја тешко мислен... се прифаќа ново тој аспект. Да, и ја мислам дека е најтешко да се обстане у Македонија како дизајнер за да вие творите континуирано заради тоа што факт е дека македонските дизајнери жива и твора, ако не са од бенкраут милионери, они жива и ја. Живим од свадби и од сезона матури и свадби. Значи, ми нема што да се лажемо. Ја може да продавам приказни дека ја живем остински костими, ја од тоа не живем. Ја остински костими не полним фрижидер, ја со парите остински костими не идем у маркет да пазарим млеко и леп. Колко значи, е реален? Браво. Значи, ја со парите од остински костими можем да наточим нафта и не знам дали ќе стигнем до Тетово. А ако а со парите од свадби, односно од матури, може... Фино да се живи, валјда, ако си популарен како мене, ако имаш клиенти кои што сарно те сакаат и почитуваат. Е, сега ја морам и да кажам кој више имамо време и дека да, и кој сум више овде, ми мерак да кажам дека е многу тешко да се обстане у Македонија како дизајнер, но ако се сака и ако се верува у себе, да, мора, мора да се обстане, заради тоа што ја сметам дека од Господ сум предодреден за да творим и за да правим мода, за така. Да создавам мода, за да создавам нешто што е вау и што луѓето паѓаат у несвест. Долче Кабана или Армани? Долче Кабана, нормално. Долче Кабана или Версаче? А, Версаче. Зашто? Версаче или Прада? Версаче. Е, добро. Версаче ми е мене многу претеран бренд. Се што е претерано, е добро. Да, да, усвари, да, да, да. Видите, ќе те навредам, па да пазам шо зборам. Не, не, нема да ме навредиш, него треба да знаеш дека less is more, but more is more. Да, да, така е. А less is more. Така да, more is more. Тоа таму останувамо. При тоа јас сум си лафу хороскоп, така да се што светка и сјае. Само до вербата. Да, се што светка и сјае е супер. Многу ми се свија и ретко во Македонија има луѓе како тебе кои што се многу самоуверени, имаат самодојрба, верувам дека не само во твојата, во секоја работа, тоа е првиот. Да, јас секој пут викам дека е многу битно вие многу да работите, ама вие може многу да работите, ако не верувате во тоа што го правите, тоа е џабе. А вие може многу да верувате, а не многу да работите, можеби ќе се дадете само 80%, но доколку вие верувате во тоа што го правите, тоа сигурно ќе излезе на прав пут. Тоа мислам јас сум
доказ дека тоа е така, заради тоа што ја на моја 18 година го отворив моето ателие за да среќавам клиенти. Значи ја на моја 18 година им реков на моите дома, вие мене треба да ме школувате на факултет, вие сакате да се пофалите на комшиите со диплома, мојот син заврши да го урамиме у дневна, мене диплома не ми треба, буџетот што ми го планирате за мене што сте го заработиле, што сте го спланирали ја да се негде школувам, без разлика дали е тоа у Париз или у Скопје, да идем ми го на куп и ја ќе отворим бизнес. Тоа беше циркус, тоа беше хаос, татко ми рече дека и будалите ненормалните зеле диплома, само ја нема да имам диплома. Мајка ми беше многу разочарана заради тоа што ја нема да имам диплома и заради тоа што ја нема да продолжим со студија. И ја реков, не, дајте ми ги парете, ја сакам да отворим бизнес. Значи, да, мене ми ги дадоја парете на купи, ми рекоја, ово ти се нашите последни пари од нашиот фамилијарен буџет. И ја знаев дека со тие пари треба да направим нешто. Ја отворив ателие од 40 квадрати у Тетово на мои 18 години. И заради тоа што ја бев спремен моите креации да ги продадем и да ги уновчим. Тоа не се случи баш така, тоа не беше баш така, на жал, на жалост или на среќа не знам, мене тоа може би ме направи по самоуверен, по храбар или по истраен, ама на почеток не беше беше тешко, не беше лесно заради тоа што првите 3-4 месеци ја немав апсолутно ниеден клиент у моето ателие. Ано? Да, апсолутно никој. А си инвестирал никој. Пари, више си направил? Ја може би не инвестирав огромна сума на пари, сега нема да се лажеме дека сум вложил милиони, моите не са милионери, нема јахта или нема они домашен хеликоптер, ама вложија пари како за едно дете што треба да се школува 3 години. Да. Јасно. И после тоа, ја кој го направив тоа ателие, моите ти викам првите 3-4 месеци апсолутно никој не влезе во моето ателие. Јас секој ден идев на работа, тоа е секој ден идев во моето ателие сам, со надежда дека никој ќе дојде, никој ќе тропне, никој ќе влезе, никој апсолутно не дојде. И како се промовираше како ти дојде? И после тоа дојде ревијата нели на Скопје Fashion Weekend, после тоа ми дозволија да имам, па имав заради тоа што веќе нас единствената платформа кај што еден може млад дизајнер да се промовира. Е тоа. Да, после тоа беше Ниш, после тоа од Ниш ми ги зедоја некој фустани за некаков си спот у Србија, за некоја, искрено да ти кажем, небитна пејачка. После тоа седеа некој други реви, некој мој фотосесии и ја се туркав сами од себе си на социјални мрежи, односно на Инстаграм и на Фейсбук и така дојдов до контакти во Виена, кај што имаше повторно такмичење за модни дизајнери, а ја секогаш идев на картата да се такмичам со други модни дизајнери, зашто тоа беше единствениот начин да ја презентирам нешто што е мое. Так. Заради тоа што да не треба да платим. Тебе. Да, не треба да платим учество, заради тоа што ако сакам да се премовирам како бизнис, треба да платим огромни пари за учество. Така. А више ако се такмичам како дизајнер, идем без пари, значи идем без учество. Многу од моја страна тактички. Ти од Тетово, вакви сте ви од Тетово. Еми, од Тетово јајцата на кантар ги меримо, немојте да бреш тоа. Да, и тоа е вистина така. Зашто сте такви од Тетово? Затоа имамо. Ти не знаеш ли знаеш од Тетово се воза најјаките коли, најскупите коли, од Тетово са најскупите вили. Или од тоа или од нешто друго Тетово. Ма Тетово ти е македонскиот Лас Вегас. Точно. Пуно казина. Да. Пуно казина, имаш стриптиз барови, најубавите коли, најубавите вили, најбогатите луѓе жива у Тетово. Си бил стриптиз бар? Сум бил до Јас сум бил, охо. Да. Мене, стриптизерките мисла, не си бил. Е, ја ќе те носим, ќе ти играа специјално, заради тоа што играа со мој костими. Да, они са клиенти. Да, они са мои клиенти, така да сакаш да ги видиш на приватно у моето ателие или сакаш да ги видиш на сцена. Така, он се како. Може да ги донесем и тука. Да, ти може да сакаш да ми земаш и мерки. Приватно, ќе се женам. Ќе не е мој асистент. Он нема метро. Ја ќе му најдем метро. Мене не ми е проблем ти да мериш. Јас сум ги мерил многу пати. Они секогаш имаа некаква нови цицки, нов газ, нови силикони, над силиконице, и тоа измени ја ги трпим, заради тоа што метрото трпи. Да, да. Плаќаат или другаче? Се плаќаат, како не? Плаќаат, фала Богу, и увек остава бакшиш, јас сум многу задоволен. Они се најфер. Фер, фер девојчиња скрос. Да. Знаеш дека сум на Fashion Week-от персона нон грата? Стварно? Да. Едаш ги исплюкав. И од тогаш повеќе ми забрана да знаеш што направи? Не. Ти кога бевме во ексклузив, која направи, не направи ти анкета на она со Бјанка Мизел, туку тоаш им влезе, голи ги снимаше Лутиас. Значи, они се пресоблакал и будали овим влезе со камера. Да, ама на Fashion Week-те, тоа е нормална работа. Да, тоа сакам да кажам. Кој не видел цицки? Да. Добро, ма, тоаш не имаше реакција да учиш ја тоа. Ја не се сеќавам на тоа. Ми беа мајката дајца, јас сум персонален град. Заради тоа? Да. Леле, о мај гад. И сега на Fashion Week-ови не ме канат. За жал. За жал. Ама и нема што да видиш. Вишите Fashion Week-от е за жал многу досаден.
Така да, ако јасно му прв ред, можеш и дете како да видиш некоја чудна и вау личност, другите се стварно небитни. Така е, управо си. Да. Баш се небитни. И сакам да ти кажем дека дојдов до нели до Виена, префревија у Виена како нели дизајнер кој што се такмичи и тогаш ме виден македонскиот тогаш како се вика амбасадор во Виена, Ѓорѓе Филипов. Мислам дека се викаш. Да, така, така беше. Да. И он мене ми понуди. Јас пишував за тоа тогаш. Да, да, и он мене ми понуди да правам ревија во склоп на македонската амбасада така на некакви си нивни денови. Гледаш, што е твое ке се дојде. Да. И, ама и мора да се трудиш и да, да се, како да се, буткаш. Просто да се пикаш. Да. Да идеш понатаму и понатаму. Што вика, од курнакур бунда. Па така. Од цвет на цвет. Види, он направи бунда од кебето на баба ти? Да. Много, да. Много јаха бунда. И мене ме свиеш таа бунда. Како да се вика тоа, јак да. Најлече или не знам. Тоа беше многу добро. Колку имаш најмногу наплатено за една креација тоа? Ја очекав дека такво прашање ќе ми стигне, ама мислам дека некој ќе постави, не дека ти. Ја мислам дека кој зборимо... Зашто шопали јас да не, мислам дека некој друг ќе го интересира да прашам. Ја мислам дека кога зборим за паре, тогаш магијата паѓа. И исто што морам да кажам нешто што ти е интересно, дека не значи дека на најскупата моја креација, јас сум заработил најмногу. Ја ќе ти кажам отворено, мојата најскупа креација била како можеби 6-7 просечни македонски блате, а ја од неа сум заработил само 50 евра. Тоа било така заради тоа што ја не сум имал финансиски материјали. Да, ја не сум имал финансиски средства да тие материјали ги купим на моја рака. Јас сум се сложил со клиентката да ја направим за џабе, односно да ја не заработам, само да го направам, она го платила. Не е да го направам да ја останам на нула, само за да можам да ги нарочам тие материјали. Ја само за да вложим, да ја се воодушевим на таква креација, за да го ставам на Инстаграм, за да видя другите, еве што можам да направам. Аха, и имаше кјаро тоа, ти се јавија после, ти побара пак? Да, така добро, и тоа е добар маркетинг. Да, така да, јас сум ти, па да, јас сум ти малку и бизнисмен, малку сум ти и отракан, не сум ти, јас сам будала дизајнер кој што само твори чудни креација, јас сум ти и предпријач. Знаете, како е чувството која каде спомна една Карлеуш? Супер, значи стварно супер, заради тоа што јас сум и неизин фан. Ако Македонија не те ценеше до толку, најднеш на српска дива го кажува твоето име и презиме, она е водушевена од теба. И ја, како македонец тоа, ако го гледав, и јас стварно те познам лично и баш беше кејф. Фала ти. Јас сум бил на Карлеуша многу голем фан од предходно и ден денес, и га слушам незината музика, сум бил на незините концерти и ја, мој сон Стефан бил... Стефан Јасакич. Карлеуша не зна да пее. Карлеуша знае да пее, и како, она е вистински шоумен. Она е шоумен, али врска нема од пеење. Че се зборува за халината. Значи ти така мислиш, ја не се согласувам со тебе, ама за да не заминем ради Карлеуша, ќе останем добре. Да, а сакав да ти кажем дека ја, мене тоа ми значило многу како личност. Првично, второ како дизајнер, значило, да. Второ како дизајнер, трето што она не знаела дека тоа е мој фустан. Ага. Она праша, чија е тоа креација? Чија е тоа халина која е од висока мода? Такмичарката Марија. Ја носеше Марија Груевска. Да, такмичарката на Звезде Гранда, Марија Груевска, кажа дека е тоа е моје, кога кажа моето име, и она беше одушевена Карлеуша. И Карлеуша беше Марија кој се пави втор пот и трет пот у моја креација и четврти. Карлеуша знаеше дека тоа е моје. Да. Да, и при тоа Карлеуша не ти спомнува никој на стори за джабе, а она имаше стајано со мене стори пред да биде емисијата у етер. Така да на неа сарно се западнала за око. И од друга страна, ја како дизајнер сум многу горд на тоа, заради тоа што Карлеуша има достапност до дизајнери у светски рамки до сите. И сите ја праќаат гратис, и она сите купува, и она на такви реви иде. Така да она и како знае да препознае добар квалитет, добра изработка, да, сценски и така тоа што е вау. Значи она не ти вика вау за джаве. Ја спомена Марија Груевска, ти беше тој што први пот даде рака, ја знам дека ја облакаше нели од самиот почеток. Да, осен на финале. Дали денеска комуницирате? Ми денеска сме останати само добри пријатели. Така. Да, ми не сме више соработници, ми ја и Марија не сме соработници од незиното појавување на финалето, но у финале не се појави моја креација, заради тоа што ја две недели пред да биде финалето, фатив работа со, ја мислев дека ќе фатим работа и со Вики Милковиќ и низиниот тим, и со Марија Груевска заедно. Марија Груевска на тоа се наљути, заради тоа што она сакаше да биде она единствена облечена у моја креација. Ја кажав дека тоа не може да е така, заради тоа што и на една Met Gala и на едни Оскари у светот имате од Версаче фустани Лиди Гага и некој друг.
Така да, ја ако дизајнирам за Марија Груевска, ќе дизајнирав нешто што е вау, ексцентрично, нешто што е многу препознатливо за нејзиниот стил и нејзината досегашност, до тогаш, а за, например, за некој друг такмичар од, групата на Вики Милковиќ, ќе дизајнирав нешто сосем поразлично. Ја не гледам проблем зашто... Епа, она се наљути и после тоа, значи, она се одбра друг дизајнер, мислам дека некој српски дизајнираше и ја, не, ја реков добро, тоа е твој избор. Напре. И у финале, она изгледаше многу поскромно, а финалијата... Ја кога бев на снимањето... Не, да си да само лошо збориш. Па, не, така беше тоа што... беше нормален фустан. Нормален. Дали ке се согласиш со мене дека Марија Груевска ти е најголемата утка? Не. Во шоу бизнесу? Не, не мислам дека... Некако она е, нема таа звезда и тој X-фактор го нема у неа. Не, не мислам дека... Она мислам... добро пее, ама некако знаеш тоа... Македонското, битолското не искочат. Не, не мислам дека си управо, ја морам да... Море, управо сум. Она е родена за малце по друг пазар од македонскиот. Ама види... Еве, Кристина Димитри носеше твоја креација. Да. Она ја носи така ебачки, така секси, и секој се убавина на свој начин. Да, тоа се тоа да кажам, не го удрам. Не, секоја износува креацијата на различно. Види се, од Карлеуша фузно да го облече некој друг, по друго ќе го износи. Да. Така и во случајот не може да ги споредиме Марија Груевска и Кристина Карлеуша, зашо користи до тој степен фотошоп што реално не ни изгледа на себе. Добро, дима до на користиш фотошоп. Ама ми е сите... живо не е општи исто како на сликите. Па иста е. Јас сум земал мерки, она е иста, истиот струк, истиот газ, истите цицки. Она се гледа, има видеа на сите настапи дека не изгледа така. Ја, мислам дека она ти е вау и ужив. Да пее. Значи, скроз знае да пее. Значи, Лазаров ќе си знаменем. Ке има драма. Дай мати телефончето, треба да дам некој ваучер, после ти го вратам. А, да се навратим на случаја да не се изгарамо за Карлеуша, да се навратиме на Марија Груевска, зашто за неја нема да се изгарамо. Ја, мислам дека она, ите како, додека беше од Звезде Гранда, она остаја најголем утисок. Оцика. Да, ама она дека ти стоеше зад неја. Не, и она остае и заради пеењето, и заради тие микстови кои ги праја низините луѓе, и заради тоа што она изгледаше. При тоа да не зборим погрешно ја, значи вистината ја кажувам, јас со Марија Груевска околу стелнизите не сум имал апсолутно никогаш никаков проблем. Ја ако ја кажем че идемо гола со змија, или ако ја кажем дека ќе ставиш круна на глава со рогови, она се прифаќаше. Она стави, да. Значи, тоа јас сум немал никаков проблем у креативна смисла. Што и да кажем, она прифаќала, што за мене како артист и како дизајнер било супер. Мене ми се случувало со Марија Груевска она да дојде од Битола у Скопје, да ги земе фустаните и да замине без да, претходно да ги проба. И тие биле совршени на сцена. Значи Марија Груевска беше спремна супер за шоу бизнис. Ама тоа ти го заборавила денеска. Не, она ми некој ќе ме види ми вика здраво. И што е тоа здраво? Кога ја гмам телефонот до глава, па ти да не си бил кој ќе знаеш, Марија. Ај не зајбај златко. Ама и од друга страна, не. И од друга страна факт е дека Марија Груевска си ја памта како девојката со златниот фустан. Зоќе секај О тебе. Си фаќа. Да, значи тоа е заради тебе. Да. Е сега. Не, кој ќе ја приметиш, баби не знаеш дека пее. Ради костимите она најмногу привлече внимание. Тоа е точно. Не би згрешила, тоа е реалноста. Секој подкаст има една што ќе се фати цел подкаст. Зашто да му зашто на овој дечко да му кажува само здраво кога потрошил сати и сати да тие факин халини. Тоа е така. Епа, дај да ти заслужил здраво. У финале да не, реално не ти испочитувало. Па не, да, реално. Па тоа ми е поентата. Затоа што сепак финале е финале. Да, ја исто мислам. И сите го гледаат тоа финале. Да, и... да не ја речам клошарка. Е, сега, ја мислам дека, Зоки, за една работа право, што малку владе е кај, валја, за жал, кај секоја, кај секоја наша македонска пејачка тоа, да се држимо до македонското. И ја мислам дека Марија Груевска не продолжи со нејзиниот успех да иде нагоре, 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 како што така е почна од првото нејзино појавување на Звезда Гранда, па се идеше нагоре, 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 ага. Заради тоа што она се влезу брак, како се викате со омажи, со жени. Добро да. Е, не, ја мислам дека таму лише најголемиот проблем, кога човек ќе влезе у брак, после тоа више са, не, више са други обврски, а, други лайфстайл. Така да, ја мислам дека, ако кога човек е слободен, сам или у врска, мислам дека многу по-друго размислува и многу е куќе посветен на себе. Направи... Јас ке се женам годинова, види колку ми оди. Види, ема ќе видиме од кој ќе се ожениш. Не, не. Чути, папуча. Ако имаш партнер кој што ти разбира професијата вистински и дозволува да си посветен 200% во даден момент, можеш да газиш. Може ли да даеме само еден ваучер пред апартмент? Ајде, на кого да му го даеме? Ајде, ваучер, дечки, најкреативен. Дај некоја девојчица убава. Некој креативен коментар еве за нашиот гостин, можеби ќе биде инспирација ова прекрасна јакна. Промо тикет DVN. Ајде, да даеме во DVN еден ваучер. Ај Златко некој го даа, кажи таму некој, некој прочита некој име. Некоја пичица стаи. Чекай да не им даваме одма, ајде. Овде треба да гледам. Да. Кај без тебе нашо лајво да го ебам?
А те му репа ти тетка правас. Добра, ајде. Ти фаќали нешто? се побудали, а? Готово? Леле. Леле. Треба да ставим 5 години дилеј. Може... Леле, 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 леле. Чекај, може ли да ставим да кажем... Еве, Аце Велиновски. Ајде, Аце Велиновски. Аце Велиновски, еве ти го... Ако се гледаш турбо. Иначе 1640 не гледат уживо. Вауча, чекај, дај пенкалце некоја срцка. И пинкало нема ту студио. Додека да го пише Зоки Ваучерот, јас би ве замолил да го стиснете копчето лайк. Срамота е 1600 watching now, имаме 160 лайка. Испоштувајте со еден лайк, тие што немате ставено subscribe, предплатете се. Велиновски. Златко, какво мислење имаш за ревијата на Ива Спасовска? Молко, 2 секунди. А не сум видел ништо, сум видел дека... Лажеш се, а! Не, видов, креациите не ги видов, нема ништо да видим, заради тоа што углавном се што не знам презентирано уназад, ништо не би ме изненадило позитивна смисла. Она част е дизајнерка, част е продава нешто купено, некој ушник и тамо менџуш и што го купува, продава. Ова се прави некој сјаеви, не ни знам што е, што се занимава конкретно, ама се направила познавате? Ревија, имамо здраво. Ага, а не беше на ревијата? Не беше на ревијата, не беше ка мене. Зашто? Ма ја мислам дека не би ни отишол на таква ревија, која нема што да види. Не, немам никаков проблем. Немам никаков проблем, него што од мој дизајнерски аспект сметам дека тоа не е дизајн, туку тоа е решено многу шнајдерски. Само шнајдерски. А само те прашам, пери јас ако ја гледав сторијата конкретно за таа ревија, убави лица, убави фацки, направиле убави... Бенекинките беа крш. Не ги видов. А бе, не знам, Антонија Пеш, Оги, Тарабунов, са оку публика, видов доста инфлесери. Да, браво. Зборам за манекенките. Муабетот ми е... И ова беше трудна, ова беше манекенка. Кога една, мислам, да не понижам ревија дека е нешто лошо. Меѓутоа, дело како да е гала вечер дека е кузне што. До толку ли немаме никакви настани? Па не. Ревија е гала вечер и јас сметам дека на ревија треба да се појави и... У прв ред да се и политичарите. Кога ја кој правим ревија у Косово, можда е на градоначалникот жената и градоначалникот... Златко, извини, многу те јака, јак на така. Фала ти, фала на сите фала што. Ти. Фала ви. Фала ви, да. Сакам да кажам дека, ја сметам дека и политичарите треба да седа у прв ред, заради тоа што ке нас факт е дека некаква елита са и они, и сметам дека ревија е гала настан и луѓето кои дошли да видат ревија, дошли да се познаа луѓе, дошли да се видат со други луѓе, така да... Да се поговарат. Да си поговара, да си покажа кој што си купил, да. Кој што каков стајлинг направил. Кој од политичари ти би сакал на твоја ревија? Сите. Например, тој што у минуто ќе биде премиер, тој сакам да биде у прв ред. Ја, например, моите сонови се да га затворим Партизанска, од Сити Мол до, како се вика, до Соборна Црква и таму да преем моја ревија. Значи, баш такви се моите, не са моите сонови да преем. И да ја отвори Наоми Кембал. Например, нека дојде со приватен авион. Да, Наоми Кембал. Знаеш кај е Наоми Кембал? Значи, моите сонови не са мали, моите сонови не са скромни, и јас со моите големи сонови многу остварувам. Така да, верувам дека еден ден тоа ќе се случи, може би не утре, ама за 3, 5, 10 години. Ја мислам дека Стефане воодушевено тебе. Како те гледа вака? Може, не бе натрчаш, ќе има полека, полека за да види луѓето добро. Знаеш колку е од да фатиш од таму до таму? Километари. Ама не знаеш колку модели ќе има и колку гости. Да додиме километар ќе се спотиме. Замислете ти цело Скопје и цел сообраќај у Скопје да се затвори ради ревијата на Джези Джей. Како, со шо би се појавил ти? Од горе со дрон или со некаков си хеликоптер со круна огромна. Ја и моето име заслужува да носи три круни, а не една. Да. Така да. Добро, што ти е најголем успех до сега? Според тебе? Мислам дека тоа е креацијата за Ава Макс, за светската звезда Ава Макс. Мислам дека тоа мој успех како креација. А мој личен успех, да, пред две години. Да. А мојот личен успех е дефинитивно мојата ревија на Харбин Фешн Вик во Кина, заради тоа што ја таму сум бил пречекан како звезда и сум имал третман како звезда, онака како што мојот лапо ме така. И многу беше убаво облечен. Фала ти, исто сум носил круна на мене, долг плашт, исто имал континуирано со мене возач, преведувач, некој кој што ми отвара врата, односно асистент, така да јас сум бил стварно таму една вистинска звезда. Тоа Македонија го добиваш? Не, за жал не, и пристапот у Македонија е многу подруг. Ја не знам зошто секогаш ја ако идем по светот, ете сега задно правев ревија у Грузија во Тиблиси, ја таму добив да бидем гостин, ја ништо да не платим.
А во Македонија мене ми викаат, толку и толку треба да платиш. А зошто? Зошто е во зошто ја сегде во светот кој презентирам? Зошто да платиш? За учество, да, имам ревија. А да учествуваш? Да. Стварно? А ја сегде у светот, значи, а мене у Кина ми била покрени авионски карти, асистенти, преведувач, возач, кола таму, претовар. Те, ценат бе човек поише таму и тоа. Мислен е зелена лука, ви кажат. Мислен е зелена... Ја мислен дека Елена Лука е супер унивиниот бренд заради тоа што она живи од друго, а вложува у модата. А она живи од станови, од куќи, таму од градење и јако би живел од куќи, станови и градење со квадрати, може би и мене така би бил брендот да имам цело време производство и производство и производство заради тоа што на неа фокусот е у тие куќи и станови. На неа не е фокусот у модата, модата сигурно ја прави од мерак. Ја ако би бил богат како неа, ја исто би играл. Паметно, и ја. А ја мислам дека креацијата за Зоки е една од поголемите успеси, затоа што ѕвезда како Зоки не носи за себе. Така е, така е. Сега треба да те облечем тебе следно, за да биде поголема ѕвезда. Знаеш што, ја кога ти платам да го облечеш него и невестава на свадбата негова. Пазар, ова зема виш. Од каде зема? Сеньори. Сеньори, па добро, ајде. Да, да, да. Сеньори има супер здраво. Па правиш ли се кога почна првата реклама со мене? Клошар е. Ама не, значи ти кажа клошар е кога моментот така. Не, ама мора да почне со негде да се види. Не, но да те поздравам првото со кој твој од сеньори го носев ја. Клошар е. Ниско буџет, некој што ми кажа Зоки. Е па ќе облечеш невестата. Злато и она па, ама не, она од битка за хајде, не море марш. Не дека му се лоши, ама пример за нејзин вкус она сака по-минималистички, на пример. А, јас сум сега нафретен. Не, реално не ти се минималистички. Не, не, ми се минималистички, мојот бренд не е минималистички. Ја облечи Елеонора Милковиќ, така? Или не, да. Она за свадбата? А, не за свадбата. Не за свадбата. Ами она имаше многу такво, да, баш тези ја гледавме тогаш и она така изгледа. Да, е многу секси. Да, да, и многу убава, и многу негувана. Не, и... беше убава која не беше напумпана со таа усти-мусти, беше која беше природно убава, беше поубава. Ама уште е преубава. Па добро, не сме било дамно. Не е она многу напумпана, ако што беше. И ја мислим дека не е многу, не е природно така. Не, па да не сте слепи, цела е ботокс, не знае, баба е, цински мицки. Па знаме кои ги стави. Ама добро, ако... Ако ставила цицки, немам тој никаков проблем, ама она си е уште убава. Убава е девојка, да. И презгодна. Јас сум имал неколку пута со работа со неа, она и префина, мислим, фер, ако ти кажете дека халината ќе ми биде вратена за 10 дена, она халината е вратена за 10 дена. Така мислим, че многу фейрплей. Добро да. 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 Ја ти почнав резко да зборам околу моите тековни успеси, стигнав до Виена. Не, до Кина стигнав. Не, од Кина ми е после. Ја после ја сум имал сегдени светот ревија, така да мора да офатима поиќе на земје. Сакав да кажам дека после Виена и после ревијата со Ѓорѓе Филипов, односно со нашата амбасада, ја таму завршив у Circle магазин, кој што е само за политичари мода и дипломати. Не, за политичари и дипломати. Wow. И унутро имаше моја слика, и тоа скоро стајав на стори, дека тоа беше многу одамна, ја унутро со златен шешир, со црн шешир и златни панталони. И круто. А чеки, зашо е магазинот? За успесите на нашата држава. Како зашто е на дипломати магазинот? От кај разлог? На пример, прва страна Доха, втора страна не знам таму која земја, трета страна ја. Иџе. Нормално, од Македонија. Не. Нормално. Јас сум ти светски човек. И после тоа правев повторно ревија у Македонија и таа ревија дојде една новинарка до мене, не знам од која новина, и мене ми речем: Златко, ова е повише стајлинг него, ова е повише стајлинг него мода, нова. Кажи ми ти себе за кај ти наменета ова ревија. Јака сакледав со круната на мене златна и со белиот плашт и таков за во светот. Ова е ревија наменета за во светот. И така и се спостави таа колекција со рецамене на London Fashion Week. Ја имав мој шоурум, односно бев дел од еден шоурум кој што правеше ревија на London Fashion Week, и после таа ревија ја пратив у Лондон 6 креации, после ревијата 6 креации беа продадени. Така да новинарката од Македонија може да си чути, а ја успеав у Лондон. И после Лондон усари дојде таја, како се вика таја ревија у Кина. Која новинарка би ја кажал? Не знам, он нешкога... Од кој медиум? Исто не знам, заради тоа што кога ти правиш ревија, кој ќе се појавиш од бекстејдж надвор, доаѓаат многу новинари околу може тебе. Може да е некоја допистичка? Може, да, не знам. Стварно не знам, да. И сега ја исто така морам и да додадам дека кој направив ревија у Лондон, ја мислев дека светот сум го освоил, дека сите врати се отворени пред мене и дека ја почињам да заработувам многу, тоа не беше така, и ја тогаш решавам да отворим ателје у Скопје, моето односно подружница, замисли, ја имам 21 година и на моја 21 година ставам подпис
на закуп на стан, ставам потпис на подружница, се оправам со сметководство, се оправам со инспектори у ателје, со сите други работи на 21 година. Ова некој не си ни знал што се дешало. Значи некој на 21 година не знае што сака да биде у животот, некој на 21 година уште живи со 100 денара од мама и од тато за кафе, точно. А ја на 21 година заработував сам, у Скопје живеев сам и имав муда да отворим подружница. Плюс уште едно ателје у Македонија, значи едното што ќе остане да остане у Тетово и плюс уште едно у Скопје. Две ателја имаш на 20 години. Да. Браво. Да, и тоа ателје... Тогаш Стефан мочеше у пепелта. И тогаш, ја кој го отворив тоа ателје, ја вложив буквално све у тоа ателје, заради тоа што ја ангажирав најскупиот интериерист од Тетово, извини, поздрав за Симоски, кој што е најдобар. Телефон селебрити. После тоа ангажирав вау интериер, супер материјали, тогаш бев првпат во Истанбул по материјали, и ја тогаш доживев колапс, заради тоа што и банкрот. Заради тоа што се што имав ја на 21 година заработено претходните 3 години, вложив у ателјето у Скопје, заради тоа што ја мислев дека сето сум го освоил, и заради тоа што треба да сиде со сите вложување понатаму, ја се што има вложив у Скопје, значи моето ателје беше во стан на плоштад. Таму ја, значи, чирије, чуда се, да. И, значи, имав соба со огледала, фул беше огледала, само ти ја огледала колку кошта. Значи, ја све што имав до шебе сигурен дека или джа или бу, сигурно успевам. И ја, у ствари, кој дојдав у Скопје, и се, значи, тогаш веќе континуирано почнав да живем у Скопје, да се преселим у Скопје и го држав ателјето и у Тетово и у Скопје, да не се повторувам, ја следни 3 месеца немав никој у ателје. Апсолутно никој. Не знам зошто, затоа што ја мислев дека доволен е Лондон, за да ме знае во Скопје, а у ствари мене у Скопје ми врвеа само другарки на кафе. Апсолутно никој друг. И после тоа дојде како се вика сајмот за венчаници у Скопје, кај што тоа беше Александар Палас, ја реков, ова се моите последни пари, ја треба да ги вложим на сајмот на венчаници у Александар Палас, заради тоа што сигурно тамо ќе најдем потенцијални клиенти. JCJ, неговата круна, светко сјаат фул, и идат на сајм, даваат све, и ја идем секогаш на голема врата. Ја вложувам максимум, за секоја моја работа е исто. Се имат мачки. Мачки има, да. Избрка, и се возбудија за мојот банкрот. Почна да кажува за круните. Да. И сакав да кажам дека ја на таја ревија на Александар Палас, значи на сајмот на венчаници, ја од ниједна невеста немав капар. Ја си отидов со останите дома, кој продаде, ја не продадов ништо, а на тој ивент ја бе... Продават, фактично, ли? Па, можеш, и не продават, и, значи, тамо тебе ти доаѓаат потенцијални купци. Да, ле, нормално. Директно некој кој ќе се соочи со тебе, како дизајнер, со фустан, со венчаница, ја повторно доживев колапс, ама тоа не значи дека ја се предадов. Значи ја идев понатаму. И ја дојдов во ателјето у Скопје, разочаран скроз, се ги вратив устаните и све, и утре дента отидов на кај Тетово во ателјето да ги вратим инвентар од некои кукли, и возејќи на кај Скопје, ја направив сопраќајка, која што... Од Скопје на кај Тетово? Не, од Тетово на кај Скопје. Значи ја утре дента идам да го вратим инвентарот. А, го вракеш, па се вракеш у Скопје. И се вракам у Скопје, освен е фактички дома. Сум ти се десил ти. Да, и ја летам со колата не постои, ја едва останам жив, ако може сега да видиш и од близко. Едното моје око е малку позатворено од другото, баш поради таа сопраќајка. Ја сум банкротирал. А телјето у Скопје ми теча чири и се што сум вложил нема приходи. У Тетово исто така нема приходи. Ја се што има вложив и на све тоа колата кој што... И на све тоа колата не... од дома, нели сум га слупал, не постои и ја сум у болница. Па тешка сопраќајка имаш? Тешка сопраќајка, колата не постои ден денес. Е, како смачкана скроз. Ја и тоа останувам жив, фала му на Господ, ја сум цел, жив, прав. Автопат? На автопат, да, заради тоа што ми излезе куче, ја свртев на десно, да не оправам се ја негативни работи, него ја морав тоа да го начнем, за да им покажем на младите, со без разлика која работа ја работа, дека мора да продолжа понатаму и да си го остварува сонот за тоа што се они создадени. И како се извади од таа ситуација? Никако, се вратив у Тетово. Ја, газдата на станот беше многу фин и љубезен у Скопје, кај што плаќав чирија. Ја му објаснив каква е ситуација, мене докторите ми забранија да работам. Ја у тој минут на мој 21-22 години немав тим за везење, туку имав само тим за шиење. И тогаш ја везев сам. Ја, моите очи не беа способни за везење, да седат пред кукла со сати, со сати. Заради тоа што... Субил нешто? Да, и бев цел во завој. Леле. Да, и ја една недела бев
дома кај моите, ја не можам да издржим дома да седим заради тоа што стандард. Не дека они мене ми мислат лошо фамилијата, него стандард е тоа некој кој не е арен, да дојде цела фамилија и секој да не да ме жалат. Леле, добар беше, како му е денеска, што е он? Значи, мене не ми треба сожалјување, јас сум супер, јас сум жив, здрав, ја ќе продолжим да функционирам. Тоа е тој мајнсет од моментот што ја идем понатаму. Ја една недела седев на љуболница, последна недела седев кај моите дома у Ско, у тетово, извини, и ја више тоа не може да издржим. Луѓе секој ден и како е? И што му? И... Значи супер сум, жив сум. Идемо понатаму. И ја после тоа отидов у Скопје. Дома и тогаш сум живел. А ти помогна твојте тој да, период? Нормално, да, нормално. Банкрот, да. Имаш пари у тој момент. Да, нормално дека моите биле секогаш тука за мене и видоја каква е ситуацијата. Да. И како родители секогаш ме поддржувале, морам да кажем. И од друга страна, они мене не ми се налјутија. Секој родител исто би изреагирал зашто колата што била нова од салон е слупана и не постои. Да, беше надатко, ми нема врска нашата кола, да, да, една да. Дома кола. Не беше осигуран? Не беше осигурана, да. И... Добро, да си здрав и жив, битно е, нормално. Останал жив. Да, и ја идем у Скопје и викам, почињам од нула. Значи, тоа е тоа. Ја, ниту ателијето у Скопје ми постои, утре тоа чат-пат некој влага, ја тогаш мене ми е забрането да работам, не смеем да примам нови клиенти. И тој период сум живел нормално, на помош на моите, ама не сакав да живим у тетово. Живев у Скопје сам и тоа ја... Го затвори ателијето у Скопје? Да, го затвори. Да, нормално. Дай. И сакам да кажам. Беше у Карпош? Не, ателијето тоа беше на Плоштад. А сега смо у Карпош. Таму сум бил дали кога те стигнав. Е да, е тоа. Да, сега смо таму. Узгадата горе. Да. Добро, верувам дека тоа ти е голема лекција за животот, дека нормално. Не секој се влага со глава од зид. Не секој, ама ја денес мислам пак си влагаш. Да, ја денес мислам дека вложувањето све или ништо добиваш многу, јас сум спремен на ризик. И спремен сум дека ако не е позитивен исходот, не е крај. Значи мора да има позитивен исход, мора да има успех, за да знаеш кога крај. Е крај, само кога ќе се откажеш. Да. Се додека пробуваш, дали да. Било плюс минус, дали да. Успешно или не, секогаш има шанси да се вратиш. Нормално. И ја после тој период, значи после сопраќајката, поминував повеќе време дома, еден месец имав кошмари, сцени од самата сопраќајка, од моето паѓање, од банк. Сам. Да. И како год, не е ни битно тоа да не оправам сега ја негативни работи, него не, биде, у тој период... Не е негативно тоа. Знаеш, човек кој ќе го доживе, ќе го сподели, има луѓе кои што се сеќаат негативно и депресивно, ама кој ќе го чујат, мотивират шкрот другата страна, уште не е тоа... Да, управо си... Ланче? Ланче имаш лелетет кети на Сеговидов. Знаеш, шо ама тоа е сега како кул! Шопали на ланчето, тетко една ти имаш фейк коса. Имаш фейк коса, тетко една. Од мене за ланчето ми се фати. Гледам нешто ми зависи. Онака ми замрда. А што ти е тоа? Куренца? Не, може е некој илуминати, може затоа е толку успешен. Ова ти е, како се вика, па, диамант, не диамант. Како се вика, бе? Диамант не е сигурно. Не, не диамант. Мај будалети на диамант. А, како формата на диамант. Е, ова 150 денари. Од кај? Од Тудорс, мислам нека. А, убаво. Тека ни рекламира. Сега одмака се предомисли. Добре, ово е. Пасиш, озбориш. И Златко, сега си милионер. Не сум милионер, ја личина... Ај не лажи, сега. Дуѓе со Мерцедес, најнов, ја те причекам. Не, нема да ги лажеш луѓето, значи... Шо кола возиш? Тојота. Нормална, скромна кола. Ама добре, мислам дека Мерцедес. Ниту имам стан од 500 квадрати, ниту имам хеликоптери. Имаш, криеш, лажеш, те топци вие. Не, немам. Ја се што имам, ќе прошетам, ќе, како вика Дара Бомара, радим, зарадим, трошим и тако немам. Така сум ти ја, у круг. Него, сакам да кажам дека после све тоа што ми се деси, значи, после таа сопраќајка и мојот банкрот и се, мене тогаш ми дојде мејлот со понудата за ја имам возач, асистент и све платено у Кина. Ја викам, о мај гад, светот ме виде и тоа е тоа кој веруваш дека ќе биде нешто, од негде нешто ќе се случи и мене ми се случи. Стварно, баш од тој момент, ништо моментално, во тој момент не работиш? Не работам, не, него поминува месец два-три. Тоа ја мејлот нигде никаде?
Е, па, мој не ме сретна, але на London Fashion Week моите креации, значи не е тоа. Тоа ги не прашав, од кај те забележале баш на London Fashion Week, да. И ја кој го видов мејл од Harbin Fashion Week, ја мислев дека е тоа некој фейк акаунт, некој што игра курот со мене, извините на мојот англиски. И мислим дека некој... До 12, да знаеш дека сега гости на до 12 више друго. Е, да. До 12, до 2 сега идеме друг. Може да кажеш пичка, кур, све можеш. Да, ваја тоа кој иде после утре ќе биде како пип, пип, пип. Уживо сме, да знаеш. Да, сега. А, стакав да кажем дека после ми дојде таков мейл, ја мислам дека некој се зафркава со мене и ја на тоа ништо не одговорив. Ја сум звезда, не сум звезда, него не верував дека некој ми дава само таква одговори. Не, не лоша ситуација да одговараш на тоа. Не, не одговарам зашто мислам дека се слушаја да ме. Пешки после потепаш за кила. Пешки. И мене после тоа ми стигна порака на Инстаграм дека добар ден, сме ве контактирале на имејл, вие ми сме тие и тие, ви нудиме тоа и тоа и тоа за на Кина Fashion Week, односно на Harbin Fashion Week, да се вие појавите. Ја викам ова некој се зафркава, ја после пак го отворив мејлот, истражив малку на Google, под лабоко, видов дека некогаш Vogue пишувал за тој Harbin Fashion Week, ја у животот не знам кај е Harbin, најсеверно во Кина, таму е континуирано минус 25, минус 30 град, кој што е континуирано заледен. Аха. И минус е, минус 25, минус 30 континуирано таму, и таму се држува тој фамозен Fashion Week, ја кој видов дека... Тоа е реално и дека мене сарно би се нуди, ја викам нема да им кажем на моите заради тоа што многу стресови поминале со мене заден период, ако им кажем па и да се разочара, нема потреба да се разочара по вторпо, доколку ништо не се деси, ако ја извадим виза и ако се е како што треба, тогаш ќе се пофалим. Ја ваѓам виза со мојата најдобра другарка решаваме да идемо. Поздрав за Марина, која што секогаш ме прати на сите мои путувања. Чао, Марина. Поздрав, Марина. И ние како се вика идемо, ваѓамо виза. И она мене вика, кој ќе извадимо визата, ќе кажемо дома? Викам, да, ќе кажемо, ама уште не. И ја ваѓам у среја визата и тогаш, како се вика, тогаш им кажав и на моите, тогаш се погодин околу Нова година, ја таја Нова година не ни славев, дека дома работав на моите нови фустани и после кина мислим дека повторно некако ми се врати вербата. Тогаш постанете ги правиш дома, не се враќаш во ателјето? Не. Дома. И во тетователјето тогаш не ти работи? Не, у тетово си работа, заради тоа што у тетово не плаќам чирија, тоа е нашиот дуќан, и тогаш таму сум по слободен со трошковите, искрено. Јасно, јасно. Да. Добро. Но ми се свиѓа што си многу искрен. Па да, отворено зборимо, мислам браво, да. Браво, браво, браво. И ќе биде многу мотивирачки за општо, не само за дизајнери. Да, за било кој друг. Дали го познаваш Златко Секирарски Ренат? Да, имамо здраво со него, мада он сега нели замина сега у странство негде. Во... На Балије. А мислиш дека се занимава уште со мода или да, со историја? Да, сега дизајнира за кратското семејство на Бали. О, види ти, браво. Јас се пишувам на Фейсбук, многу добар дизајнер македонски. Да. И легенда. Да. И сакам да кажам, дел од пејачките што денеска се на сцена, он ги облакаше. Да, заради тоа што он беше бил од почеток дизајнер, кога никој друг не така, бил. Да. И он бил стварно супер дизајнер, со супер изработка и со супер имагинација. И баш ми е драго што го познаваш. Да, да, да. Тоа е стварно. И за тебе кажува дека си голем човек. Да. Е, се авак. Гламе, да како збориш кој навијан си. Ма, бан, ти чудно да најдеш некој што повеќе збори од тебе. Ја ќе кажа прв пат запознав човек поише Тара што збори. Ау, Тара. Тара, знаеш за Тара за која Тара стана? Тара Симов. За друга што беше Тара? Па не. Не ја знае Тара, ќе карам. Па добро. Карлеуш ја знае Тара, не ја знае. Сега. Како да ти кажам? Добро. Како да ти кажам? Вака се. Сакам да ја фатиме македонската сцена. Ајде. Ќе ми кажеш. Искрено. Добро. Која пејачка би ја облекол со мерак, а која би ја се облекол у аут? Значи имаме in, out. Ја мислам дека наша пејачка која што е највау и која што води celebrity живот и која што изгледа како звезда и која што твори музика што е како за диско, што е од денешен век и која што незините спотови изгледа вау, е Аделина Тахири. Значи на Аделина... Факт! Браво. Аделина Тахири е име и Аделина е македонската публика не е популярна. Е па добро да е македонка. Она е македонка од Македонија и она твори нешто што е светски. Ти кажаш не изи спот и тоа е Скопје. Па не, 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 тоа е Скопје, лоша. А како да не е Скопје? Она има костими за на сцена и она има костими за прекуден. Точно. Но ти да го видиш неа у Сити Мол, ти гледаш дека е она некој нешто, така. И кога гледаш на сцена, она е некој нешто. Она не е прекуден некој да се шушка таму нешто, да се буричка по Зара и по попусти, зашто она и кој се буричка по попусти, она е Аделина Тахири. Звезда која што излага на телевизија. Точно. Истиот човек, како ја. Ја не носим сеткава јакна у Сити Мол или наш кина шопинг, ама носим бунда, папучи со крзно, нешто што мене ме прави различен. Заради тоа што сум тој истиот и на Инстаграм, и на телевизија, и уживо. Не носим кру
круна како древја. Истото и со Делина Тахири. Она континуирано изгледа вау. Од друга страна, она има ствари, што сум видел ја на Инстаграм, што, како се вика... Не се фейк? Не се фейк, верувам дека не се фейк, но сакам да кажем дека има ствари кои што секоја жена друга која што прати мода би ги посакала. Точно. Има нешто што не секој може да го и има. Јас се договорам со неја за да не биде гостинка во подкаст и најверојатно ќе видиме наскоро на тоа што ќе ја поздравиме од тебе, а сега кажеме за аут. За аут генерално сите се аут, сите се многу досадни. Аха. И сите се плаша од тоа што ќе каже мајка ми, што ќе каже комшиката, што ќе каже не знам кој, што ќе каже дечко ми, и генерално кај сите други постои проблем што они не сакаат да вложат во сценски костим, она не сакаат да вложат нешто што го облакаш еднаш. Mm-hmm. И јас секој пут настапувам со истата приказна, ја не шием капути за да вие ги носите три сезони, за да ве стоплат пет зими, ја шием сценски костими кои што вие ќе дадете вау, без разлика дали тој костим ви е само за на Инстаграм пост, да, или дали само ќе си смислите видео. Се ценкаат со тебе, ти пишуваат, мислам од звезди. Отворено. Они се ценкаат со мене, јас се ценкам со секој. Јас сум си од тетово, јас сум си од една бизнис фамилија, ја ако не си изценкам, не сум жив. Ја моите лоботинко, андори у Милано, сум ги купил со ценкање. Стварно? Да, така. Како? Треба да се дружиш со мене. Треба да се дружиш со мене. Ја моите лопоти, ја носим 46, тоа значи дека имам голема нога, а што имам голема нога, имам и нешто друго големо. Така да, на моја голема среќа. Да. Тоа е волку. Тоа е толку. На Зоки му се свиѓа тоа. 46 е немено со стварно многу, too much ми е 46. Ја носим 46 и тоа е супер за мене, заради тоа што најчесто под аутлетите има 43. Аха. Аха. Колку највише би носил ти? 46 е too much стварно. Аха. И па, и мене така ми вика, тека е too much. Да. Него. Ти, Стефан, кој број носиш? Ти кој број носиш? 46. Стефан е смока. Ја смокам, вика, да. Тоа ми е ново име, јас сум смока. Ја 39. Кој број? 39. Е, гледаш, Николас Македон, да. Што ме се закарува на Гочево? Стилот, само ќе стилот. Да, сега таму ќе стигнам, дека сите уголом се многу досадни. И... Докај стигнав дека сите се многу досадни, пак ќе се повторим, и дека они не вложуваа у нивниот стил и у нивната сценска облека. Е сега, кој сме околу, некога ја би сакал да сменим, ја би га кажал баш Каролина Гочева. Mm-hmm. Ја и нека га спомнав у некој моје задно интервју, заради тоа што сметам дека Каролина Гочева изгледа многу скромно за тоа колку она голема звезда е. Значи, јас сум бил на нејзин настап, ја нејзината музика ја слушам и дома свири Каролина Гочева. Mm-hmm. Исто. Ја нејзината музика. Вокал, да. И супер музика. Јас сум бил на нејзини концерти. Јас сум се одушевил од тоа што сум го слушал. Да. Ја не сум се одушевил од тоа што сум го видел. Не може Каролина Гочева да продаде 6 концерти, 6 филхармонии, 6 да се бара карта плюс, и она да излезе на сцена со костим како административен работник. Ма знаеш ли зашто значи, е така? Не може. Одма ќе ви реплицирам на оваа тема. Прво, живеам многу мала држава со многу скромни буџети на луѓе. Не. И нека се иде нека пече пиперки. Ама, не, Македонија земја за да може човек да продава такво ниво на селебрити. Ујава, ти така. Ама, за на сцена, она може да иде да било како. Еве, ја отворено кажам, нека дојде Каролина Гочева во моето ателје, еве отворено, зборим јавно, и ја ќе направим креација. Без пари, како мој поклон, да она личи некако моите клиенти украсени со светки, со циркони, со пердови, до тој степен, значи кич, туку нека биде ексцентрична, минимал, како Скаприели, нека носи Каролина златно око, нека носи црн шешир голем, нека носи опашка што е 3 метра позади неа. Секако Каролина не се движи на сцена. Значи што ќе привлече внимание? Точно. Значи чим она не се движи на сцена, не игра, може да носи опашка 10 метри позади неа. Така слушай, да не, нека не стаеш шешир огромен, нека не биде тоа моје, нека биде од било кој друг, ама нека биде нешто што ја, како гледач, сега не ја, ама било кој друг гледач, би рекол, ја ова не би го носел, ама мене ова ми се свиѓа. Да. Нека тоа не биде мој стил. Тоа е сцена. Да. И шоу бизнес. И она е единствена на таа сцена. Ага. Она на сцена во филхармонија излага сама. Да. Така да она може да изгледа, вау, у широк фустан, секако стои. Ме разбираш? Да. Нека носи нешто што не може, а она излага у костим. У сукња тесна, у, мислим и... Таков е стилот, са, али окей. Добро. А добро за стилот на Антонија Гиговска периодов, она знае да биде и експлицитна, и провокативна, и на моменти необична. Не имам коментар. Не имам коментар заради тоа што не сум видел ништо од неа што мене ми привлекло внимание. А општо вака што мисли за незинија стил? За облакање? Да. Па не сум приметил, чим не сум приметил нешто што ми останало утисок, значи не ме...
не ме воодушевило ништо. А од друга страна, песните се сите слушани, таа е една задна Хабиби, например, ја и га слушам со Паја. Супер, да. Чисто ми те пошо. Значи, музиката е супер. Според тебе, која пејачка и те би сакал да ја обличеш, да личи на светска звезда као Лейди Гага? Имаме ли не таква некоја? Немамо. Е, тебе, Зоки, ќе те облечем и ќе бидеш однака како Леди Гага. Да, но, може. Договор. Ти постои ли по-голема звезда кај нас? Нема. Да се разберемо после мене. Јас сум не голема звезда, одма после си ти. Е, добра. Мене, кај ми е крат со овакви звезди? Ти си детенче. Кај ми е мене крат со мало смокиче. Еве, Кристина Димитри, пак ја спомнам. Лила, шо мислиш за Лила? Лила ја да секогаш спастрено, секогаш супер, ама мене морам да кажам дека Лила преку ден личи многу помладолико него Лила на сцена. Мислам дека на сцена се облака многу повозрасно него со тоа што е каков стилот преку ден. Она преку ден си облака многу по-кул, многу по-различно. Добро, сега тоа е телевизија квиса. Не може да биде таму у фармерки, знаеш. Не може да биде у фармерки, а може да биде малку како помлада. Да. Е, у телевизија се покажува висних како изгледа преку ден малци фотошоп на сликите и така. Ама, јас зборим не за на слики, туку зборим да ни изград. Па реално. Така, ја немам фотошоп на моите слики. Ја немам на моите. Авион. Па реално. Ја немам ни на моите фотошоп. Ја не сваќам зошто ги фотошопираат, не е срамот. Па добро дека не ушат се фотошопираат. Била има 50 години и изгледа супер и баш за незините години е пример како жена треба да изгледа. Ја, например, кога ќе видам фотошоп конкретно по Икар Леошо, пак ја спомнам, мене ми е тоа одвратно, не знам зашто. Кое е? Општо кога една жена на години, возрастни, ама користи фотошоп. Ама треба да знаеш дека денеска... Треба се сакаат, знаеш, жена како жена пред се, не треба да се осеќаш толку несигурно. Некојаш убаво и брчки да видиш. Тоа е животот. Да, точно, ама треба да знаеш дека сите тие што се јавни лица се обседнати со Инстаграм и со совршени слики и посебно сега милтри. Со фейсап сите сакаат да лича исто како Холивуд 3 или не знам таму колку Кјут 5, кој год да е таму филтер. И они, најстрашно, не имам ја проблем што они се фотошопира. Немам проблем. Имам проблем што они кои ќе се видео гледало, мислат дека изгледа исто како на слика. Значи ти, ако си јавна личност, и ако сакаш да личиш како Кјут 5 од FaceApp или како Hollywood 6 там од исто од FaceApp, треба да вложиш у твоето лице како со ласери, со филери, со што год, за да личиш така и на камера, на видео и на како се вика. Еве на пример, Лепа Брена уживо изгледа вау. Значи, стварно изгледа вау, жената. Да, за година да тоа. Она има 75 години. Да, да, например, она стварно ли изгледа супер. А што мислиш за Александра Накова? Она е супер, она е многу згодна. Јас со неа сум правил 2-3 фотосесии до сега на нејзина иницијатива. И она мене ми е супер заради тоа што со неа можам да експериментирам многу, заради тоа што она никогаш кога го зема моето парче од ателје, да, никогаш не вика да го спуштимо, да го ставимо постав или слично, толку како е така, и ми вика ја ќе се сликам гола, дај ми го ова ако треба да си потоа. Денеска баш правевме фотосесија со нејзе во новиот мол Амаро се отвара на 18-ти, на кој е професионалец, вака народ се собра да ја види, стварно е пичкетина. Да, прашање од публики. Пичкетина. Петра Ивановска, вика што мисли за модата на Спенджарска. О, ја ни пратим, ни знам ни како се облака, ни па, нели она беше утринска емисија, кој се буди толку рано, пијам кафе и гледам мој Инстаграм, не е утринска емисија. Па добро, вика, да, што па добро. Што е јако на Накова Брезоки, но ке да ти се ке се уплашиш. Море Милчо, не си ја видел во живо? Не би зајабаваш. Сега искочи на некој јапонски магазин на наслова страница, Стефан Соколовски ја сликал. Да. Стварно ти е мерак да ја гледаш. Да, Накова ти е убава. Милчо, само може да го дркаш на нејзе. Ајде дај ми еден ваучо, малце ни се лутат. Еве, но Милчо ќе му дам. На Милчо ќе му дам, ај. Ајде Милчо, Милчо Аджи Гогов. Ја ќе ти го подпишам, не Милчо срекал. Аджи Гогов. Милчо Аджи Гогов. Пиши го таму да си добие ваучерче. Во Дивиен, во аеродром, може да си го искористиш 1000 денари, дај Боже да си фатите некој денар да си направите паричка таму. Да ги направите дупло. Има ли оправање во... Оправање? Па да, оправање во менталитетот на размислување дека, ма некај звездите туку кај народот, да знае да разликува што значи јавна личност кога треба да се појави на сцена малку поинакво од тоа што се појава во приватниот живот. Но, како обичниот народ,
Че ги збори, да не ги навредиме, туку тие што не се бават со јавна професија. Е, да, добро, тоа е малку поопширно. Пошто периодов малце ми фаќаат реченици и ги вадат од контекст, па морам да се дообјаснам. Е, добро. А значи, како го кажа народ кој што не се бави со јавна, ова поголемо е како една гатанка да треба да научим со твојава реченица. Тоа не е нормално. Народот кој што не се бави со јавна професија, значи народот кој што не се бави со јавна професија. Удалетина, боже. Да се навратим на народот кој што не се јави, кој што не се епа, кој ти за тоа 100 сложени збори? Обичниот народ. Обичниот. Ви обични смртници ќе чутите, а JCJ The King ќе збори. Добар. Сакав да кажам дека... И што го праша, не сватив. Не, сватив, ја сватив дека усвари, обичниот народ разликува и гледа што е сценски, што не е сценски, да. Ама обичниот народ по-лесно за око ги прифаќа нивните по-скромни изведби и нивните по-скромни појавувања. За жал, нашиот народ глуми дека сме скромни, глуми дека се што прифаќа е скромно и глуми дека он поддржува скромност. Кога и тој обичен народ, што ти сакаш да го кажеш народ што не се бави со јавна професија, пати да има најнов телефон, пати да га слика колата за на Инстаграм, пати да има, не знам, на очари, и ја немам проблем да некој си дозволи на очари скупи, кола скупа, ама он е необичен народ. Оне звездетина. Оне од тоа од високото добро утро. Сртска да не бе, не може да знаат луѓе. Па реално, онда не беше. И сакам да кажам дека... Чекай за астани, ќе ми избега ова, те мувам. Ајде. Зашто не збриш с Агнес Органджиева? Заради тоа што она на мене ми души пари. Ау, сестра! Ау, беше многу удар, чекай, тука има. 350 евра. Зашто? Нема да зборим, заради тоа што нема да зборимо за негативни работи. Ја и немам проблем што ако некој души пари да ти каже немам овој месец, ќе даде следен месец, ама имам проблем кога некој ќе те блокира. Како те блокира? Иди ги враќа? Да. А ти земе халина? Не, нема да навлагам. А не е таков човек, она? Па може ти така, пази се. Може би уште не ти зела. Па не знам, Стефан, ти што мислиш? Ја кажам дека драма ќе има вечерва. Боже. Знаев дека ќе дојде момент. А кој постави такво прашање? Зоки? Јас. Да, пак ја ќе бидам крив на крај, сигурно. Стефан ми рече. Ако прашува. Ако нема проблем. Добро, тогаш. Ама добро, сигурно некој недоразбирање. Не, недоразбирање, како недоразбирање? Ако ти на мене ми дужиш пари, треба да ми ги вратиш. Реално. Кој ме дужи, па не ме ги враќа. Јас ти дужам. Јас со вас немам давање земање, јас ти кажам за мене. Сега ќе ти кажам, многу интересно со Зоги, ќе ги исплука сите, ама кога дојде момент, другарките негови и другарите да треба, мора да биде нешто. Не бе, само прашав зашо му дужи пари, не сум знаел. Да кажеш сега за Бојана Нушкова дека му дужи пари. Бојана Нушкова, да. Што Бојана Нушкова? Она е прејака. Што имате со Бојана Нушкова? Прејака, да, добро прејака. Ме нарече психопат. Ме нарече дека сум психички нестабилен. А она гола на карпа, на сликата, како да сере. Не, Бојана Нушкова на сите слики изгледа многу луксузно, многу да, префинето. Девојка, и кога ама... е гола, тоа е софт. Епа, зошто ме нападна тогаш? Мене ни крив ни дужен. Не треба да го видим цело ти... видео за да ја дадем некако. У принцип ти ништо лошо не збориш. Па не кажав ништо лошо. Бојана Нушкова иќе да вау, и она кога е гола, тоа е многу софт, и кога е гола иќе да многу секси филмо на еден многу убав начин. Никогаш не е тоа вулгарно. Секси има многу убави ноза. Да, мислим Бојана Нушкова се сликаше за мојата последна колекција, ја имам видено уживо, она е топ. А мене ме нападна ни крив не дужан, ја ја посветив две-три сторинја, па се навреди тој фотографот што ја сликал. Она се скара со Кристина Димитри, па што Кристина Димитри нешто се каже... Ова имало фама. Дека Бојана... Фама и драма. Била вечерта во кабаре во Белград, предпоставуваме дека кај шо пее Данијел Кемаковски. Аха, добро. И се она кажуваше таму, јас сама подпрашував шо работи Бојана и Бојана сними стори, као демек, јас мислам дека, знам, дека Бојана е старлета или... Ја прашав шо работи, ја мислам дека модна ревија прават. И после се она стави стори, се спокара со Кристина и меѓу време спомна за Зоки дека е психички наставила. Бојана беше хостеса и тоа многу кратко време у Лафајет. Ајде да ти прочитаме. Ама види, првата вако хонорарна Бојана и беше со мене, која викнафе на едно сликање и знам дека ја плативме 50 евра да се ги трошиш со здравје Бојанче. Сам да кажам... Ама туе не можемо ми да кажем, она, незиното, ако бил првиот хонорар 50 евра, она била супер, некој за сефте се слика и за джабе. Ба не, брани се, ти кажам. Не, ама фино е тоа, она мора да ги да почне. И мојот прв сустан бил 50 евра, па сега не е 50 евра. Ама ја ти кажа ми, зошто ја ничим изазван, ме нарече психички нестабилен, зашто кажа дека дечко е понизок од неа и дека не беа пар со тој Степан.
Шо збориш ти тој Стефане, многу бисто како имам сликано. Он кажа дека ти не си сигурно нешто у грешка. Стефане многу повисок е од мене, ја не бре тој Стефан, ако бе рекол Пировски. Ни за кај тој еден на СС се презива. А оно беше со друг Стефан плюс. Колку Стефан има, Боже, Боже. Не сум утек. Не знам, вакви љубовни. Ја само кажав дека она не личат како па. Стефан е мое мислење. Не, тој Стефан, овој подруг Стефан, црнен дечко. Не, он ни кажа, он кажа... Охо, но он кажа тоа, ајде! Не, поради тие, шашма. Дека поради тие голи слики ќе се раскинат со Стефан и така испадат. Не, ја кажав, Стефан, која ти е девојка, он вика Бојана Нушка. И ме покажува, викам, Срцка, оваа малава, ќе ја видиш за мес денес скроз гола. И тачо така искочи, јас сум Клеопатра. Она се слика, гола и пред тоа, бе, човек. Па не знам дека пета. А ја кажам дека нема ништо лошо во тоа да сликаат горе. Ја исто мислим. Ама нели правевме муабет за OnlyFans, поредувавме со OnlyFans, така почна целата. Ти си предлагал на некој OnlyFans? На ниједна до сега. Ја да. Ти си предлагал на некој OnlyFans? Не, ја имам мој. На кого? А не е битно дека ако кажам за како Македонија? Не е од Македонија, што ќе ги гледам кој можам да ги видим по Скопје. Тодора Мартиновска е супер. Ама не, јас сум платил за да видим нешто што е различно, не нормална девојка. А само за жени плаќаш или за мажи? Ја платив на OnlyFans за еден групни профил, кој што има еден фетиш што е, ако кажем, ќе ме затворите лудница, така да нема не, да не, кажем. Не, мора да ни кажеш. Садомазо! Мора да ни кажеш. И сум платил 2 месеци по 7,5 евра. За мојот тетовски буџет тоа беше многу. 15 долари сум дал. Садомазо! Не, мора да ни кажеш што е фетиш. Не, нема врска, можеме да те... друга само да ти го кажем профило да отвориш. Знам шо е. Шо? Golden Shower. А не, мене тоа ми е гадно. Да те мочам. Не, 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 гадно е тоа. Не, тоа не имам да гледам. Зоки. Си го правил тоа? Не. Не го правил тоа, човече. Па реално. Не ми се верил за како човек си. Абе Golden Shower, тоа е хит е. Шо е бре хит? Да те мочат. Леле, леле, соки. Гадно. Ја ќе си примам речал. Добро, кај живеете 21 век будалетини едни. 21 век ја те мочат. Ти си ненормален бир. Поради векот ја те мочат. Каде бре луѓе? Нема еден нормален тука. Тоа е фетиш. Да, е фетиш, секој различно ужива. Не, ја OnlyFans, не знам, не отварам, мислам, не ама не ти ли ти да постираш? Зошто да плаја, ке си отвориш прлички, си завршиш работа и тоа е тоа. Да, ма е многу... Гледаш прлички? Да. Какви? Само а продукција, заради тоа што ако више гледам, сакам да гледам убав филм, а не тоа хоммейд со мутна камера, па некој лево, некој десно, па малку задишано, малку под кревет, малку за туку сакам да си гледам а продукција, луѓе што зема пари, луѓе што се платени за тоа, за да видим. Сакаш да кажеш порно глумци. Оригинални порно глумци. Да. Како се викаше Brothers? Така беше? Brothers таа. А да, продукција. Продукција се најквалитетните, само таму барат пари. Стефан, кај оти ова лайф чудово? А, не давам пари за порно. Ја не давам пари за Netflix, ќе давам пари за порно. Ти будала си? Па ме нема. У, чекай да го искоментираме, сакам стилот на Марија Пјамадов Плевнеш. Ау, врфе, она е таква селебрити од Париз. Што мислиш ти за Марија? Дама, една фина. Знаете ли дека Вечко и Константин мене ми се заканува веќе со месеци? Стварно? Го блокна веќе ми е досаден од што ме замара. Он плаче за Golden Shower. Кој ќе го моча него? Ајде да ни кажеш ти за Марија шо мислиш. А, многу атрактивна, многу... Многу убава жена. Фешн до јаја. Многу селебрити, нели? Не знам од кај да... Ја за сите имав некаков коментар, освен за неа. Не, ја... Ајде, ајде! Не, не, ја мислим дека... Она... Како да кажем... Она тоа што го збори, дека она живи у Париз таков живот, ја верувам дека она живи. Не заебавај дека верувам. Не, ја верувам дека... Каде живе? Ниси биле кафичите джет сет. Она била джет сет. Ама она може... Дека она е джет сет у Париз, не верувам. Ама дека она живи, дека се дружи со некаков си джет сет таму... Со кого? Па не знам. Па не ли са они многу успешни? Кој е успешен? Како богати. Па заради нив ли се богати? Или заради татко? Татко му? Е, нема врска. Битно ни, ма пари, че ми имаш ни пари. Успешни, не значи дека има татко ти е богат? Да, така е. Ти не си успешен, ако татко ти е успешен, добро. Они не се дружат со никого таму, освен со сами себе. Така? Ама може би они ниф не ги сликат, зашто не смеат. Вака прави она. Срцка, како се вика тој е?
Коки. Коки, види го кучето. Много е сладко, ние сме в Париз. Моите екстензи, след като се прави по Македония, шушо. Ебота, шушо, плачеш за курмо ли, сестра? Она сръцка не е ебана. Ja ама не ли има муж континуирано? Ма какво мушко, ма човече? Ау, не, кај Миро изјавија дека имаат секс по 3-4 сата. Како да не? ако ја лиже 4 сата, ма не верам кога се поврати. Мртва мачка. Он е режисер. Професија. Не изи смрди као на мртва мачка. Они во едно интервју кажа дека режираат секс од 4 сати. Како да не знам. Значи, ајте ти прилика да снимаш некого за на апродукција. Не, најака беше, пак е имитирам. Вака позади тука е некоја улица. Су те подсмени. Некоја улица Сан-Жележе, како се вика таа, да ја имам улица на. И она вика, срцка, овде ке гламурат. И така покажува. Иди му ли клошарка од струмица силјан која една. И така. Не затворима темата за Париз. Не ја затвараме. Отвори ја. Шо за Париз би зборала? Шу-шу. Немам уште реди у Париз, за да ви разкажам за Париз. Ја сум силјанка од струмичко села. Не може Срцка она да биде таму звезда, па да се ебе како сака со црнци. Не мислам ја дека она е таму не може. Него ја мислим дека она може би се дружи таму со... Со кого се дружи? Па не знам, не сум бил у Париза па, да ти кажам. Па сама е на сите видеа ко лудача една. Ама може не смее да снима. Како да не смее? Например, ако сум бил еден многу луксузен локал у Дубај, ја не сум смел да снимам, мојот телефон ми го зеле на влезна рецепција. Заради тоа што внутра седам многу селебрити. Ова се гледа кога се снима сама со шушу. Е, па може би кога и не се снима е со таја чеце. Како да не? Да не се пие кафе со Софија Лорен, мрајде ми. Ова, не сум се смел од дама. Шо мислиш за Сергеј Барушле? Немојте за Сергејте, мола. Немојте ми се намоќи. Па и лака не ти доаѓа емисија. Збори, значе. Лака, чекайте малце. Пред било што да кажете за Сергеј, јас се оградувам од нивниот став. Па не значи дека ќе заборим негативно, не значи ќе кажете. Значи, ако кажете ми позитивно, ти пак се оградам. Не сум ја крив. А, не си крив, тама. Исто и ми ја постоа да не ми се лути. Прајте си момент. Ај, сега па ми ја костова ја спомнуваш. А Сергеј. Јас ја скоро бев со него емисија. Ја мислим дека он е скрос окей, кул, најнормален. Бевме после тоа на афтер на пиење, правевме најнормални моабети и ја како се вика околу Сергеј немам никаква апсолутно замерка против него лично и морам да кажам дека за неговите години он изгледа вау и супер, да, него, така значи он личи стварно совршено и кожата, и лицето, и градбата, значи... За негова. Да, браво, сака му част. А од друга страна, морам да кажем дека... ја не ја подружувам таа негова емисија што беше на Еден ТВ, заради тоа што ја сметам дека тие личности кои што он ги критикуваше, не са јавни личности и нема потреба за нивниот стил да се збори. Ко, ако има ако е некој јавна личност за мене, за тебе он може да збори, ја нема да се љутим, без разлика дали е тоа позитивно или негативно. А онда збори за некоја си учителка или за некој си студенти или за не знам што, мислам дека нема апсолутно никаква потреба заради тоа што не сите ние можемо да се облакамо добро, не сите ние имамо iPhone 14 за да ваќамо супер квалитетна слики и не можемо да зборимо ниту за квалитетот на сликите, ниту можемо да зборимо за нивната позадина, некој живи луксузно, некој не живи, некој има дома белзит, некој нема, така да ја не мислам дека секој што постира слики на социјалните мрежи е тоа заради мода. Едноставно луѓето се сликале, си биле среќни, биле на парк, биле не знам, славел некој роденден. Тоа се слики од среќни моменти, они не ги гледаат сликите како естетика. Луѓето си ги гледаат сликите како да си се пофалат на комшијата што се преселили у Германија да видат дека нивната ќерка слави петти роденден. Супер, нека ја е среќен. Мислам, не сите што се слики на социјалните мрежи се за мода и јас стварно мислам дека немаше потреба да коментира толку многу и ама, негативно. Ама гледа емисијата многу, ние сме сиджерски народ, па сите гледаат. Ама сите гледа, ама не значи дека се што се гледа е добро. Види, он се наљути дека јас кажа во емисија тука дека он не е дизајнер да коментира, ама е најдобар шминкер во Македонија. И он е шминкер, он е стилист и е фризер. Тоа е мој став. Не видео, значи, кога... се за тоа, се налоти за другата работа. Реално. А и таа другата не спомнам ише. Да. Кога го спомнам в Пестриги, мора да спомнам и Мија. Извини Мија. Ама сериозно, денеска ќе се јави да ја кажам дека сум многу гот на неја што собра 14.000 евра за тоа детенце. Браво. Тоа е инфлуенсер во права смисла на збор. Браво Мија, хвала ти. Браво Мија, така е. Так. Да. Шала на страна, браво, не е пример за секој од нас да го направи тоа.
И што прво бројзе идејата. Да. Идејата и човечноста и хуманоста и посветеноста така и ништо е. Да не бара за возврат. Така. Да, браво. Точно. Браво. Е тоа е хуманост и човек на место. Така е. Зезната работа со тие хуманитарни акции како ја. Не знаеш што е точно што не. Да. Не само тоа. Кој ти што направи тоа ние како се вика тие? Срце на дланка. Ле, срцка, таа срце на дланка новинарката. Како се вика? Се сакаш и за неја да ти кажем стил, па не ја знам. Ама да покажи ми слика, ќе ти каже. Не ја знам. Ја гледам, ја знам од Стефан шо беше таа фрката. И ја се викам, девојче бе, дај бе оди, јави се некоја те облече за неја емисија. Нема да ми оргираш за неја, не дизајнирам. Чиме емисија у срце на дланка? Што ќе кажеш? Ко да избацила поплава, дај да видам. Ама прво, човек што е на телевизија, зошто не е саглам барем исфениран. Барем да е свежо фенира. Ама немаат спонзори без срцка, без дома. Ама она може да си се нида како жена без спонзор, нека си плати 200 денара фенира. Нема пари за фен. Е, може ти ба да донирамо. Па, еве донирајте да купиме. И не заборавајте да донирајте за мојата картија Лав Лесет од 6000 евра. Чекај. Не, ја имам, немам ја на мене картија. Имам една картија оваја. Па ја ти имаш. Една картија ми треба, уште една Лав Лесет. Колку пари ја дал? А, не е битно колку пари, сум забрал, сум си га купил у Дубај, сум заработал, сум ги потрошил сите пари, сум се вратил со таквото у джеп. Крај. У Дубај ги потроши? На алката у Дубај. И тоа морам да ти кажем една многу интересна работа. Кога ја влагаш у картија у Дубај, нормално е како тетует, за да потрошим толку многу пари, мене ми беше шок и хаос и мојата глава беше шашма, за да потрошим толку многу пари за само една алка. И ја очекувам дека мојата алка, што ќе ја платим, ја толку многу пари у картија, тоа како злато волку. Влагам ја, кој га видов ова ја у средина, тенка, ја викам за ова толку пари. Блинк. Поздрав за блинк и за Надица. Надица трудна е. Влагам ја у картија и ја пробувам овај алка, не знам дали знаеш, ако влезеш у картија, прво не ти го дава да го пробаш златото, туку прво ти дава еден како оклоп за раката, односно алка, која што е направена, мислим дека од месник или од сребро, не е ни битно, само да ти го проверат бројот. И ја го пробувам, мојот број е 17, извини, они мене после ми ја извади од фиока алката од злато, ја ја пробувам и она, ријадника мене нешто ми е мала и она мене ми вика, извини, те немамо 17, има само 16. Ја викам, не, јас давам толку многу паре, сакам да пробам 17, број 17. Она мене ми вика, има само картија со дијаманти, кој ми ја извади картија со дијаманти, тоа е мојот... Кој беше тоа? 33.000 евра. Ја ставам на мене картијето со дијаманти, очите ми беа шашма од дијамантите и од светлото, нормално те слуша чампањ или ако стакаш кафе, имаш супер услуга. За 33.000 евра Зоја ги тигра танго. А? Ама дали зоки да продаваш, преди 33.000 евра? Да продаваш ти картиери и таму 33.000 евра. Дали, како би ја продал ти картиери 33.000 евра? Која услуга блус би ја дал? Се што сака за 33.000 евра. Апсолутно. Да. Со хепи енд. И... Златко, те молам ова да го завршиме. Што е со кучето на Агнес? Немало педигре. Шо? Ја, како сум го дал кучето, она знаела дека немало педигре и затоа тоа куче било толку ефтино. Затоа ли се тие пари? Да. Како откриш добидарски одма? Чеки, што е за кучето причата? Ти продаваш куче, за не, за она не ти дава пари? Ти продаваш на Агнеса куча. Да. Бо, така? Да. Од сестра ти? Да. А, Агнеса му пишала одма. Да, 100%. Па добро, да. И сега, да. И сега, поентата е дека требало да ја дадеш педигре, а ти го немаш. Не, она кога ја козиде кучето, знаеш дека нема кучето педигре. Аха. И притоа она знаеш дека за куче од таја сума, кучето не може да има педигре. Тие бо малечките памбранци. Да, ама боја многу ефтино 350 евро. Не, она дел има платено. Нема да се лажем. Ама сега фактички за педигрето не ти дава пари. Не, ама педигре нема. А нема да кучето педигре. Она знае дека нема педигре. Вака да се разберемо. Куче од 2500 евра не може да биде исто со кучето 850 евра. Та, реално, и сега ти кога купуваш куче од 850 евра, ето, тоа ти исто како да ти продаден фустан. Овој фустан има дијаманти е толку, овој фустан нема дијаманти е толку. Ти не можеш да ми бараш мене фустан без дијаманти? Ме разбираш? Значи, она знае дека кучето нема педигре и затоа кошта таа помала сума. И она мене ми вика, на два пати ќе ти платим. Испаѓа дека оговарам за пари, мислим катастрофа, вакви ниски, муабети ја и не сакам. Небитно, ми е болка заради тоа што... Те речно се зокеш од... Ми е болка заради тоа што некој ми дужи и не се јавува. Ми гледа у град и не се поздравува. Мислим, тоа е дно дна. А кучето колку години има сега?
Не знам, ја не знам ни што се случува со кучето, не ме не интересира. Кучето чува, не сам мислам, не знам колку е старо. Не знам. Што сакаш сега ти да го препродадеш? Него не долго пре, те долго. Не, не, не сваќаш што през оки моментов. Си ја пере другарката. Абе, ама ја пере Мадлиса, само прашувам, пошто ми напиша не, тука некој дечко. Не, може да ве смириме, ние... Ајде да ве смириме. Еве, 350 евра донирате да му да, дадеме да, на... Да, да ги дадеме на... за кучето на агресија. А, не, сакам од други луѓи. Значи, сакам од неја лично. Ако па, друг... онака ти ги даде. Е, ако нека ми ги даде. Е, так. Да. Добро, нема проблем. Не е таков човек. Не, мисля и пари да ги добиеш. Па, ја сум ти тетоец. Ја мојот пут, путарина мора тоа да се уновчи. Не, сега кажеш ли зашто мојата фаца има сигнал на интернет? Само кај мене се дешава за да. Ја и Стефан, ни тепен, ни ебан. Ние, ја и Зоки, ни пара да видиме PayPal од него забранија, ни донација нема. Ама види како си опасен, место ми дадеш од твоите 6000 евра што ќе ги донира Луѓево за да си купи малка, така да не купиш со 350. Мислиш дека има 10. Што 10.000? 10 евра има што да ти дајам. Картија за 6000. Ние не сме богати. Еве Стефан Кирков вика јас ке завршам за педигрето. Го знаеш Стефан Кирков? Не. Кој е Стефан? Не знам кој е Стефан Кирков. Јас ке завршам педигре, хага, давај. За подкаст гом наредење. Па дечки 12 сат помина кај нас, дајте дека така се прави. Дајте во учерот правам 350 евра и ги донирам. Не, брат, а одиш во Дивијан си ги взимаш парите и уживаш со парите. Што мислиш за Милитар Кичевиќ? Е, он имаше прича дека носи фейк ствари, така? Па ја мислам дека и са фейк, и мислам дека се познава дека са фейк. А ја мислам дека она порано беше супер кул лик и кој беше ТВ лице со тоа кучињата, мислам и со животните. Многу популярна емисија ти беше супер. Да. Беше стварно супер. И она беше една од ретките кој што има за животни емисија и тоа беше стварно супер гледано да. И супер емисија за тоа време, одлично студио, така, све топ. Да. После што се случи, не знам. Она утре бутик едно време. Па го затвори. Да, да, мене ваучер. Е, не знам, не сум. Дај ми пенкалото, имам ваучер, сакам да дадам. Ајде, срцка. Мете, Стев, мете, пиши ми ако сакаш име и да добиеш ваучер, некако ми остави впечаток. Требаш ми, ајде, мете, брзо, име чекам, мете, Стев. Кој е тој мете, Стев? Браво, Златко, за визијата и страјността и успехот, мотивација си за младите на овие простори. Фала, фала. Вика Петри Ивановско, Петри имаш од преска по фалби. Фала. Стефан Стефановски. Јас сум ви пример, лице и како се вика и тело што дека ако се работа напорно и ако сте у Македонија, не значи од кај се, туку е битно кај сакате да стигнете и сигурно дека ќе успеете. Едно прашање за тебе, све си кажа за животот, ама ништо не кажа дали си заљубен. Јас сум континуирано заљубен у огледалото, и ако ќе се видим себе си у огледало, јас стварно мислам дека сум совршениот човек. И ја ќе ти кажам нешто отворено, искрено, пошто почнал прошло 12, ја мене никаков човек, нити муж, нити жена, ниту никој на попут не ме одушевуе да јас се воодушевим и да имам лептири у стомакот. Никогаш не си бил заљубен? Не. Ја имам мој 27 години, никогаш не сум бил заљубен, по никого немам плачено, по никоја немам, не знам како да ти кажем, тугуено. Така да, може би, моето друштво вика, има една теорија дека мене кој ќе ме удари у глава, ќе ме удрело многу јако. Па да видимо дали тоа стварно ќе се случи. Што од предска прашува за твојот љубовен статус. Од прашува дали имаш дечко, други дали имаш девојка, па чисто нака прашува. Да. Мада ја, кој сака да има дечко, нека има дечко, кој сака нека има девојка, нека има девојка, кој сака да прае групен секс, нека прае групен секс, секој што го прае среќен треба да го... Така. Да го... Ја обожам тројки. И некој ако сака да има, како се вика тоа, свингер парти, нека иде на свингер и парти. Тоа сакам. И ја мислим дека многу луѓе од Македонија кои ќе направат муабет, пошто ме гледа како современ, кул и отворен човек, мислим дека сите луѓе околу нас све практикува, и свингери праа, и групњаци праа, ама они се тоа го праа надвор од Македонија, за да не дознаеш ти, за да не дознаем ја, за да не дознае Зоки. И сите они ужива нивните фетиши или не знам, љубов, извини, секс фантазија надвор од Македонија, кои ќе дојдат до Македонија са фини и љубезни. Ја мислиме кога сите они меѓу себе и кога сите ми е меѓу себе, би си признале еден на друг дека што сакамо, како сакамо и со кого сакамо, би биле многу попуштено и поотворено општество, не би биле толку исфрустрирани, не би се плашале што ќе каже Стефан, што ќе каже Зоки или не знам тамо некој Курто и Мурто. Ама, луѓето се заради што затоа што жива у страф од комшијата или од Курто и Мурто, затоа сите фетиши и чуда ги праат надвор по светот. Еве Марија и Константин пишаа преска дека иделе по свингер клубови во Франција. Браво. Кај напишаа? Ну коментари. Лаше. Добро. Се дупа. Ма добро. Ја, ако немам проблем, немам проблем. Ја тоа можам да го разберам. Свингер е фактички јас со жената на другиот, тој со мојата жена. Тоа е четворка. Пет души. Што е да. Свингери бе?
како тисто некој не ги рени леко си ги менуваш. Да, ама треба да има многу луѓе, на пример како 10-20. Како групен секс. Да. Господа, ти Марта и 20 души. Забавно. Многу забавно. Не можам тоа да го разберам. Цела свадба. Е, after party, после свадба, свингер парти. Леле, не. Лада му е зоа што кажа човеков е 100% управо. А ми беше интересно само да прашам околу косата, преска почнавме да правиме. Е, добро. Си направил трансплантација? Ја направив трансплантација пред 2 години, мислам дека ми треба уште една трансплантација поради овој долго што ми па баш ти била косата. Па ја мислам дека сум цел совршен. Имам бели зуби, имам гајтан веќи, густи трепки, витко тело, 46-ка носим, што значи нешто друго ми е долго. Имам совршени прсти, значи ми е совршен по форма. Но само ми фаја тече влакна плюс коса. Зоке, реагирај. Не, ја само го слушам и се фасцинирам. Ја секој пут се фасцинирам кој ќе се видим огледало, кој ќе се видим гол. Овја гајтан веќи, овја густи трепки. Само коса ми фали плюс, ама таа ќе си га купим. Кур до колена. Да, ама на оваа 46-ка бога ми е... Боже, ма срубрира пред погледало. За себе, па нормално. Како нормално? Па нормално. Стол пред погледало. Па е нормално, па како мислиш ти? Па се го правиле, се ги мерале. Ај бре будало, па ти не се го правил тоа, мрш. Си ги мерам пред огледало. Па 100%. Јас сум цело време со метрото у рука. Ја цело време нешто мери. Тука не дай Боже да измериш, кај сватиш у света. Он е убеден ја дека сум смока. Марта знае. Марта ми кажа. Треба да ја прашемо. Ми кажа. Ај добро, ти си може поблизу. Да. Да. И кај стигнав да зборим за нешто не косата. А за косата, да. И уствари мислам дека треба да направим уште една трансплантација. Таа пред моја трансплантација беше пред 2 години, ама искрено најотворено да зборимо, чекам да соберем малку повеќе пари за да идам на некоја подобра клиника, заради тоа што од прошлата клиника ја не сум задоволен од анестезиите, заради тоа што докторот мене ми кажа дека ќе сум на стол 8 сати, некако психички прифатив да бидам 8 сати на стол, односно 4 сати за ти вадат од овде и 4 сати да ти ставаат овде. Ама мојата операција, мојот оперативен зафат траеше 11 сати со само пола саат пауза. И тоа беше многу болно за мене, заради тоа што беше поевтино операцијата, пак ќе кажем отворено, и позради тоа што платив ја поевтино, анестезијата мој траја негде од 4 до 5 сати, на секој 4-5 сати мене ми ставаја нови анестезије. Ја буквално ги осеќав иглите од овде до горе како шприцат и тоа е стварно многу болно, ама ја пошто сум естета човек кој што при тоа дека се сликам континуирано за на Инстаграм, сум јавна личност, сметам дека треба да бидам посовршено тоа што сум и затоа мислам дека пак би отишло на таков зафат. Така? Да. Ќе продолжиме. Данијел Димитровски, одличен сте, Лазаров, само напред, може ли ваучер? Ајде, како се каже мало? Данијел Димитровски. Да, ама ако е полнолетен. Поздрав од Австралија. Иако е 46-ка. Франше го, кој број на кондури носи? Како рече Данијел? JZJ секоја... Како рече, Данијел Димитровски. JZJ секоја чест за твоите креации, верувам во тебе да ќе станеш бреден на Балканот. Јелена Угренович. Поздрав за Јелена. Посебно поздрав за Јелена за тоа што е слично името со Карлеуша, а фала ти многу на комплиментите. Јас се надевам дека ќе сум бројден во светот и мислам дека и ја би сакал да имам ревија и у Париз и у Милано, ама најдраго би ми било да имам ревија у Дубај, заради тоа што сметам дека дубајскиот пазар е скроз за мене, мислам дека најблизок до тоа ти шо па, да реално, и посензибилитете. Вау, притоа таму што милионери. Виктор Митровиќ. Таму са милионери, мислам дека и се носа со тако висок кич како што творим ја. Така да мислам дека тоа би било супер пазар за мене. За жал, учеството за нивната ревија е многу големо, јас сум добил до сега една понуда и не сум успел да идем од финансиски причини. Е, мислам, таму немаш... какви кондори носат, да 46-ка, 52-ка. Они таму носа само едни папуче со прстите надвор, да ти кажа... Како твој тај покажа ме, кај твој ја носи моментално затворени папуче. Кај има и камерата? А шо са, Гучи? Подесно. Гучи? Не знам кај да гледам, а моите са Гучи. Еве ги, камерата е тука. Ако га дигнем скроз ногата? А, убави се. Вау. Вау. Скупичко. Скупичко. Не, ништо на мене, скупо, јас сум најскуп. Викат одличен подкаст, ме оставите дома. Тамара Станковска, Зуки, дај на една жена, и стварно ќе даме на Тамара Станковска. Ти, Зуки, се решил да градиш сите од еднаш, да не ги мислиш. Не, имам уште. Имаме ние 10 DVN, се многу дарежливо. Тамара Станковска, еве Тамарче. Што ми се допадна највише вечерва кај тебе, многу си искрен и отворен за темата финансии. И знаеш да кажеш, немам, ќе направам, ќе биде. Исто како тебе. Зошто нашите звезди се плашат од моментот да кажат немам бе, човек?
Не, ова е ретко, многу интервју направено. Заради тоа што мислам дека он е глума лудило и сите ја нас на Инстаграм ти мене да ме видиш, ти мислиш дека сум не милионер. Ти за мене мислиш дека сум билионер. Луксузни места, ја вау. Чај мине. Ја покрај хеликоптери, ја не знам што. Ја дека фала му на Господ и фала на мојата работа, на моите две руке и фала на овој мој памет и на мојата издржливост, ја фала Богу работам, заработувам и фино живим. Ја не можам да се жалим и не ги поддржувам луѓето што се жалат. Ја се викам фала на мојата уста. Ја се викам фала на овие мои две раце што веза денноноќно работа, среќава клиенти, скицира за да фино жива. Е сега ти мене да ме видиш. Ја пак ќе кажам, ја личам на билионер, ја немам дома ниту еден милион. Е сега, тоа е валјар заради тоа што ја парите ги инвестирам на правилни места, на фини места и фино се облакам, не фино, одлично се облакам и супер изгледам. Ако го е станува избор за шопинг, луѓето мислеа дека јас сум милионер заради тоа што имам една картијалка. 100 денари имаме! 100 денари! Мексон, не, бара ваучер. А, ваучер. За 106. Ајде море, селјачи што македонски. И ја не значи дека ако имам картија алка и дека ако имам гучи папуче и не знам ако имам инфселдоран торба и диор, дека мене тоа ме прави милионер. Него, може би ти имаш дома 10 пара Карла Гетфилд патики од по 200 евра, а ја имам само едни од сите тија вкупно. Така да, тоа е тоа, ме разбираш тука лежи зајакот. Сакаш марки да носиш? Ја почитувам марки, не дека ја сакам да носим него, мене, ако ми нешто ми се свиѓа, ако мене нешто ме фасцинира, ја тоа влага ми го купуем. 250, сега мора да му дам, а? Сега како ќе би догаз да си ги пикнеш или ќе му даш? Не, заслужи некој. Ова нешто може не би некој изгоден. А што е, чекай како се викава? Нексон 250 денари, фала ти, пиши име, презиме, ти дајме ваучер. Да. Видете, 1000 денари ваучер, вие со 250 денари, ако може да земе 100 ваучери. И ке имаме бизнес. Баш. С кои ти ги дава за 250, ке си отплатиш 1000 драга ги се ставиш. Да. Добро, кој е најскапа парче во гардероба дома што ги имаш? Картиерот? Да. Да? Да. А како, како облека? Па може би тоа са моите бунда. Ја континуирано узима носим бунда, имам бунда и од чинчила и од листица, ја знам дека сега не имам бунди, не знам тамо што ќе ме нападна, ама факт е, ја носим оригинал крзно, ја носим природно крзно. И тоа е тоа. Колку пари е крзно бунда? Е, сега, колку пари е... Ако дојдеш со мене да шопингуеш, ти ќе идеш со мене и ќе добиеш попуст од 10 цент. Не, јас видов дека вечера си многу искрен, затоа ти ќе поставам прашање. Па, јас за се можам да зборим, освен за пари. За пари? Да, заради тоа што не сакам да зборим за пари. Мислим, ако збориш за пари, стварно магијата, мислим дека паѓа околу целата е фама, ама ете, може би најскапи парчиња облека у мојот гардеробер са бундете, а најскуп аксесуар ми е картијалката. И верувам дека ја да имам дома 100.000 евра, ја не би купил нити кола, вау, ниту не знам што год, ниту би купил стан, туку би купил пак картијалка со, например, дијаманти, или би купил Хермес ташња Биркин, што ми е како Dreamback. Не би инвестирал у кола, заради тоа што мислам дека, да, многу сега ќе кажа кој е будален и нормален, ама мене кола не ме прави среќен, заради тоа што може би дека јас сум у тетово континуирано гледам и Lamborghini, и Porsche, и BMW, и најнови модели G-класа, Mercedes, шо год, и... Може би заради тоа не се фасцинирам многу на коле и мене не ме прави среќен да имам некоја кола од 100.000 евра. И Стефан вози BMW. Чеке, Нексон, уше 250 денари ја имаш. Од друга страна треба да знаете дека ја како, тетовец... А кој е Нексон? Не знам. Некој XY. Некој што донира еве пари, 600 денари не донираше, уште 5000 евра до картијата. И сакам да кажам дека ја како тетовец, како предприемач и како бизнисмен, гледам дека ако купим картијата на неа или на Хермес Биркин ќе порасне цената, а на колата само ќе падне цената. Така да. Да, ама задоволство што го добиваш од кола и од. Е, тоа е твоето задоволство, а мое задоволство да ми седи. Тука се слагам, секој има право, да. Да ги троши своите пари на тоа што сака. Така е. Така е. Ти на што трошиш пари? Да. И мене ме интересира. Два минути му. Он не троши пари. На него трошат. Затоа ме збуни се. На мене трошат. Треба да се помисли. Така е. Браво. На мене трошат. Браво. И за тоа треба да имаш таленти да те бива. Апсолутно и вакво уста. Ти кажа, Стефан вози BMW од 3000 евра, ја возам BMW од 1400. Дојди Чичо, за 3000 евра најди BMW кец. Не, 4500. Шо, Никсон? Шо те прашува? Ја сакам да го давам овој ваучер на нашиот... На Андреј? Андреј.
И сам напиши си го, Андре. Само врати ни го пенкалцата. Пенкалото ни треба. Праша мислење за Елена Живот со стил. Она баш модно се представува. Она, браво и свака и част. Ти, Елена... Златко, не си нормален. Ја имам моје мислење. Елена Живот со стил има емисија која што трае 10 години, која што континуирано ја води сама 10 години, која што функционира сама 10 години, има спонзори континуирано за таа емисија и незината емисија е секоја сезона има нешто различно, а континуирано има исто име. Браво за успехот како сите ја знаа Елена Живот со стил. Живот со стил постои 10 години. Браво за брендот. Браво, Елена. Ја мислам дека моментов нема. Ја мислам, ама сварно, за Елена, свака и час. Зоки те зад навика. А? Те затно. Па не, ја не го мислам тоа. Што ти зад... Не. Ако го кажа мојето, мислам дека се потепаме. Она ми е срцка, некако Елена... Ја каже срцка, лут. Ние се закачивме сега скоро во Кезуки Давидков у салон, се сретнавме, ја имав чоколадо едно, и сега ги нудам тие фризерките, и она седеше, и јас се заебава, викам, Елена, ти живот со стил и живот без стил, сакаш коцка? Не, тој го кажа у лице, да. Вакво. И она стана и вика, те слуштав што кажа? Викам, па добро бе, тоа го мислам, така те знаат сите, Елена со стил и без стил. И сега, и после се извини, викам, ај, нема смисла за да војкава, ама мене искрено, знаеш, не ми е телевизиско лице. Мене баш ми е, оно да не е телевизиско лице, нема да постои 10 години на сцена. Срцкова е Македонија, ме дупче. Не. Знаеш, и треба малку, еве ти, ако си пријател, да го смени имиджо, да биде малце поурбана. Она е скрос урбана, притоа она преко ден изјада исто како на Инстаграм, она преко ден изјада супер додарана. Мене ми е како тетка, како тетките. Тоа не е како тетка. Мене, например, изгледат како изгледат, ми се свија многу како се облекува, мене ми фали во начинот на водење на емисијата по природно, да. Лично. Па добро што е стара вкус. Да, добро, може тоа. Значи, okay. Она може и боље од тоа. По-спонтаност ми фали кај неја. Иначе, вага на лики, како се облекува, мене ми е супер жена. И мене. Мене е како теткиче. Мене не ми е како па не знам, може, моја моја мислење. Зоки, тоа е твоја мислење, вика. Да. Знаеш ако ние викате мисија, трач муавет, малски... Што мисля за Софија Каракаева? Стално ја спомнуваат Софија Каракаева у нашите подкасти со Стефан. Не знам што ми е целта, дали дека не прав муавет со неа. Ти шо мисли за Срцка? Срцка, ти тош не пре. Срцка, ти тош не Нексон си знапри за два валута. Браво бе, Срцка. Нексон, ти давай уште, Срцка. Фала ти, Нексон. Шо мисля за Софија Каракаја? Софка иќе да супер. Да, и она добро се облака, преку ден е скрос кежуал, на Инстаграм е како тренди облечена. Ја неа, за жал или за среќа, не знам, неа среќавам често многу низ град, можеби не сме се потрефили усти локали за да видим така, ама кој ќе ја видим на Инстаграм, она е супер кул облечена и морам да кажам дека браво за тоа што е вредна. Заради тоа што моментално Лили има бутик, односно баш бутикот и у Тетово, да. И браво што жената е вредна и што почнија нов бизнис и у Скопје и у Тетово. Имаш поздрав од другарката твоја и моја и поја, Надица. Надица Трајковска, вика аха. Легенди, ви праќам по една чашка блинк, блинк. Сок. Епа, Надица, деморе Надица, колко не дава? 5 евра, ненормална, види ги алките сотке теба. Лудача. Пуна пари е човече, сега бе се оплеше на 400 евра. Adventure Music ти дава 50 денари. Ама она сега има трошкови за сватба, така да ја разбираме. Без сватба? Не знам наскоро. Ски прави сватба, да, трудничка. Мислам дека носи машко. 8 јули мојата. Мислиш дека носи машко? Тоа ти мислиш ли така ти кажали? Она ми каже. Еве, Елмеден Медо вика исто имене ми е како тетка. Оваја другарката. И па сега он не е по веродостен него ја. Срцка сега ќе играш. Што мислиш за 80 долари ти донираат Луи. Ау, со здравје. Луи ни е вечниот поддржувач од Австралија директно. Е, за Австралија не е ништо 5000 евра, за мојата картија е Alta Love Bracelet. Ајде. Не, Зоке, ќе тверкаш сега. Кој ќе даде музика? Ама со Златко заедно. Не, ја ако добијам картија Alta, тверкам, нема проблем. Е 5000. Не, сакате сите да те тверкам. За 5000 може. Кој ќе дојде на...
Казоки да го гледаме. Јукович вика, леле, ми се дигна. Супер, дечка, дркај. А што мислите, сакате ли да направим ове за врските ми текна, ама за open врски, онакви што се гледат со поиша се заедно? А, супер, мене ми е тоа скроз окей, и ја мислим дека луѓе двајца, ако се заедно поиша од 5... Кога го не сватив? Врска open. Со некој си врска, ама и ти се гледаш со други, и она се гледа со други. Па топ. Па топ, и ја мислим топ, заради тоа што види ти, ако со некој си уврска повеќе од 5 години, е нормално дека тој партнер да ти здосади сексуално, баш, а може би емотивно се уште ќе го сакаш и ќе ти сака. Е. Ако има емоција за љубов, вие може да си живеете среќно до крајот на животот, а тоа не значи дека она или тој, или кој год, тебе ќе ти привлекуе сексуално и понатаму. Е сега, ако твојот партнер или партнерка е, како се вика, open mind, ти може со неја да преш тројке, четворке, што год преш, или може да се договорите да си правите нешто различно. Заради тоа што ако тоа вас го, на вашиот брак го одржуе, ја немам никаков проблем. Ама имам со една работа проблем околу врските, тоа са сеја тие некои нови врски што ја сум ги видел на TikTok, кои што тројца, без разлика дали се мажи, жени, мешано, нема врска, тројца заедно живеат и тројца са меѓусебно заљубени. Ја тоа не го разбирам. Тоа постои. Ја мислам дека сега да живеам со Стефан и со Марта. На пример. И сега ти си заљубен и у двајцата и сите тројца се заљубени меѓу себе. За тебе нормално е некој друг да биде со женат. Да. И ти тоа да ти го кажа, и ти си лавав. Па Стефан, а можеш и бидем јасно и двајца заедно. Швалери, швалерки. Е, не, ама тука е лише проблемот. Ако имаш, ако немаш open relationship, онда имаш швалерки и швалерка и швалер. Да, а ако не се криеш ти, чекай, не можеш да поработиш на врската, ке вметнеш секс играчки ово. Стефан, после 5 години, ваѓа се ќе вметнеш. Па да, ама... Каква ми е мене поентата у живота? Еве вака да замислимо. Ти имаш цел живот фетиш да имаш секс со некоја црнкиња. Ти никогаш не си бил, не знам каде ќе што има црнци. У Куба. И ти сега идеш таму, ако налеташ, треба да си го оствариш твојата сексуална фантазија. Така, како ја бе во Дубај. Уху. Мислим ја... Мислим ја, тој не гледам никако... Ти ако до тогаш не си имал... како се вика, прилика, да имаш секс со некоја црнкиња, ако идеш и ако налеташ на прилика, без разлика што си женет, ти треба да ја искористиш таа прилика. Што е подобро тоа, да те извари да не знаеш, тоест да знаеш. Ако не знаеш, онда е швалерај. Не, да. Ти да ти кажеш она доаѓа, јас од утре сакам да имам секс со друг, ти кажам очи, ти си лавав со тоа. Ја не мислам дека тоа баш така функционира, туку мислам дека функционира, ајде ќе идемо заедно да пробамо тоа, па ајде ќе видимо тоа, па и ја да ја гледам у живо пред мене некој друг има со нејзе. Топ. Човече. Па пробај. Ја мислам дека ти сега не знам колку си у врска, ама мислам дека си уште премногу заљубен, кој ќе попрекине... 6,5 години. Ого, па многу си заљубен. И до сега Марта ја нема изварано. Шо викаше, баба ми живи пичкава. Ја не знам тамо, не се мешам, него... Тетка, ова са јаде говна више. Дојде, уче малце еден сад. Тетка права. Не, ама, добро... Може би некои модерни сваќања ти се овие, ама за мене лично овие се... Јас сум скроз open mind и мислам дека боље е тоа него, него двајцата се вара... Може што затоа не си заљубен се уште живот? Па ја мислам дека имам тоа, има некаква си психичка, како се вика тоа, формула, нарцистоидно, не знам што, да со човек е заљубен само себе. Има такво како психичка диагноза, како го тоа се вика, ваја сум се малку будала. Ти си доволен сам на себе? Да, ја сам путувам, ја сам уживам, ја сам живим, ја сам работам. Немаш потреба од секс? Не, ако имам секс, мислам, ако имам потреба од секс, дркам. Сварно? Мислим. А добро. Мислим како да ти кажам. Не исто. Јас сум во шок. Најбољи гостин до сега е Джейн. Па реално, Джейн. Не, да се вака искрени. Па Стефан не дрка? Ема он има женска 6,5 години. Не бе, зашто дркам да нема боља тоа? Мислам нема боља. И тоа е убаво, и тоа е убаво. Зашто да не си завршиш работа? Е па како викаш ти ќе си вметнеш нешто ново, па има таму сексуални помагала што можеш да дркаш. Па кажеш ви брато. Значи, он ни, не вибратор, он, него тако. Он нема си најде партнер, а ќе си ги здркете тоа. Да. А ја па немаш така. Види, тоа е супер. Бе, заради тоа што не се организираш со некој. Можела, не можела. Сакала, не сакала. А можела... ја се организирам. Ја немам живци за тоа, ниту имам време. Дупам дошла, квалитетно. Не, ќе дошла со такси да сум га вратал ја. А не. Значи, ако ја немам време за губење. Се знаеш сам работа го. Да, ја немам време за губење. Ја сум многу посветен на себе. Ја сум од 24 сата, 23 сата посветен на себе. Ја сум толку воркахолик што мислам дека испијањето ми е проблем. Ја би било фино ако не морам да спијам, ја и не би ни спиела, ама морам да спијам.
Вау, јас сум без тип после моето. Ама сварно е тоа така. Браво, браво, браво. Интересно размислување, некако ќе чуеш нешто сосема друго и поинакво. Златко е премногу воодушевен само од себе, затоа нема партнерка или има преголеми очекувања. Да, имам. И тоа е само право скроз. Ја заради тоа што себе си се гледам како совршен и многу успешен, сакам да се заљубим у личност што е поуспешна и посовршена од мене. А ја таква не сум. Какви критериуми бараш ти? Па на пример, јас сум стигнал со мојата кариера у светот, очекувам и некој да стигне у светот. Како... А така може ќе останеш и сам за мене. Тако, супер, моите милиони ќе бидат само за мене. Замисли, ја стар, фул ботоксиран како Шер, со 16 операција, и со 16 педики, и на крај богатството на мачката. Дотуша може ќе имам куче, со педигре, многу по-скупо од другарка ти. Деца некеш? Боже. Ја деца не шо сакам. Шо е, човек, лошо е да сакаш деца? Не, другарка ми кажа речи, не зборуваме за децата. Не, ја мислим, ја со овој мој памет у моментов, на мој 27 години, мислим дека деца не сакам. Сметам дека у моментов, ако имам деца, они на мене би ми биле пречка за моите успеси, за моето остварување на себе. И ја мислим дека многу од личностите што ги знам или што не ги знам, а ги... Ви кај дека си нарцис. Па да, сум. И сум егоистичен, тоа е факт. И сум си само бендисан, и тоа е факт. Него сакам да кажам дека деца, мислим дека и другите родители погрешка, има родители што погрешка ги направиле децата и наместо да ги абортира, они ги чува. Ја мислим дека е подобро тој еден живот што уште не е живот, не е ни човек да се абортира, ако вас тоа не ве пресречен или ако вие со некој партнер погрешка, него тоа дете да се роди и цел живот да живее во проблеми и во не, и несречен и незадоволен. Затоа боље да се тоа дете абортира него да се роди или ебите се со кондом. Апсолутно. Мислам како. Ја никош не сум сеја како може. Always use condom. Не да добиете. Ја, не можам да го разберам. Ја не разбирам, да. И ја исто не разбирам како тоа дете тебе може да те натера со човек кој што него сакаш туку ти е само сексуално атрактивен и ти е јебозовен да утре да однесе у брак. Тоа дете не постои. Како може некој проблем што не постои? Дебе да те однесе у брак. Епа, Златко, тоа нека се абортира и нема ни проблем, нема ни брак. Ама сите денеска невести се трудни. Ја работам со невести, не се сите невести не трудни. Трудни. Не, има друг че 60, газови 90. Ја не мислим дека, не знам како да ти кажам, тоа си скроз управо. Ја не сваќам како... Цар, илјада пати цар, секој втор човек што го мисли и го молчи, он го кажува јасно и гласно. Види, да, храбро е да го кажеш вака без проблем јавно. Ама тоа е така, тоа што јас сметам дека за мој 27 години имам премногу проживеано у животот и мислим дека сум свесна личност сам за себе. И мислиш знам што дека, сакам, што не сакам. Дека доаѓа момент кога, еве, јас имам 25, со Марта ќе се земе станот ни готов некаде ноември, заедно ќе живееме и ја не се усеќам спремен психички дека сакам да имам дете. И тоа е фер да кажеш, зошто да, да, нема ништо лошо со тоа. Нема, шо ти ова црвено, да? Ќе ми направиш нешто? Не, стварно, гледи како те трвен. Се чешам. Ова? Да. Кожа да? Се чешав, ништо не ми е. Шо беше муабетов, да си спремен. Доаѓа ли момент кога у животот знаеш дека си спремен? Па може би доаѓа, не знам. Пошто нормално е да се плашиш от тој момент голем... Ама ја знам и луѓе, се прекинав, извини, ама знам ја и луѓе што сакаат да стана мајка, татко, со желба сакаат да бидат родители. Има и личности кои што не сакаат да бидат родители. Значи, и а тоа е за почит. Е, види, например, ја, нема ништо лошо. Ја знаеш кого го обвинувам. Не сакаш, правиш деца, па не го чуваш. Браво. И не му обрнаш внимание. Браво. И детето има за секојаш трауми. Да. Исто, правиш дете несвесно, не го абортираш и да, после тоа го фрлаш на улица. Да. Хипотетички кажам. Да. Да. Затоа ја тоа не го разбирам и тоа не го оправдувам. Единствено што не оправдувам у животот е тоа, значи да фрлиш дете на улица. Просто кажано, не оправдувам некого да убиеш, да силуваш и види, да се за дрогираш. Затоа лично оправдувам абортус. Ја исто. Тоа што секоја жена има право да се одлучи што со своето тело, да, боле спречити него лечити. Така е, да. И исто имам скроз почит, ако некоја жена не сака дете, а не може да го носи или не сака да го носи, и го носи некоја стугорат мајка. Супер. Ке дам ваучер, не джип, не джиповеч. Писина мужи ги даде ова ваучер. Па така, има една девика са ги го даме. Само битно е, дечки, со ваучериве да имате 18 години. Што ќе кажете за мене што имам 5 машки и една керка? Супер, супер. И види, ја, например, лично за тоа. Детето е најголемо богатство
од Господ што може да ти го даде, меѓутоа пак. Ама кој... како ти тоа го кажуваш ако немаш деца? Тоа е јас така. Јас сум дете на некој родител. Е, да, така. Ние сме нечиво богатство, така. Ма не значи дека детето тебе ќе ти биде богатство утре кој ќе бидеш татко, може би тоа треба да го кажеш така, ама денес кој не си татко. Не се славам на тоа тема. Не, не, не. Детето како дете е дар од Господ и сега судбини се опрашање и многу е битно воспитувањето, во каков круг израсне и утре твоето дете ќе биде твое дете. Сега да, може би утре поради тоа дете ќе имаш проблеми, меѓутоа ја за своето дете ќе давам се у животот и верувам и тоа така треба да биде, да. Како моите родители што дале се за мене. Или мојата фамилија и твоите родители за тебе. Тоа така, е така. И знаеш како, ние сме и така направени, природата ни налага да го продолжуваме нашиот човечки род на крајот денот. Точно, ја немам ништо против, ама не значи дека ја себе си треба да се упропастим со проблем кој што не постои. Значи не треба ја себе си да се упропастим или мојата врска со дете кое што не е на светов. Значи зошто да правим дете? Апсолутно, ако не си спремен ако не да чуваш сакам, дете, да. Да. И ја од друга страна многу сега заден период среќавам татковци и мајки кои што стануваат мајки и татковци на 35, на 40, на 42. И мене ми е тоа скрос окей, заради тоа што можеби они сакале да се оствара со својата кариера, можеби сакале да се оствара, не знам како, можеби психички сакале да порасна за да знаат дека сакаат да има дете, и они раѓаат и стануваат мајки и татковци на 40, на 35. Ја немам никаков проблем со тоа, додека пак претходно нашите родители станувале мајки и татковци на 20, на 18. Мисли, мене ми е тоа малку нејасно. Дете да раѓа дете на 20 и да си татко или да си мајка. Ба види, па има и луѓе што кажуваат баш дека убаво е, затоа што може, помладкова си, поише трпение, побрзо ќе ти расти, после рачуни на 40 години ти имаш 20 годишно дете, другарка си со него или другар. Е, да, добро. И има позитивни страни, едното и, има, и другото. Намо. Јас, например, си кажам, јас 25 јам па не сум спремен, и, ама ја мислам нека не сакам да направам дете за да им го тупнам на моите да го чуваат. Да, браво, тоа сакав ја сега да кажам, да. Дека углавном денеска бабите и дедовците ги гледаат децата, додека младите се журкаат. Ја немам проблем да се они журка, ама не може они да го гледаат 24/7. Зоки ти. Точно, браво е. О, Зоки ништо не ме слуша. Он таму нешто чита, ама ти си ја управо. Бе, Зоки, заспа, Зоки. Зоки, не читам коментарите. Дали ти е криво што не напредете у животот? Бе, не. Ма допарва може. Имам јас внуци од сестра ми. Си ги сакам ко свој. Верувам. Да, ја имам внуци од сестра ми. Поздрав за нив. Сим купувам. Си имам мали на упомоќи. Бидеќи е 1.5, може да го поставим прашање. Мислим од злате да се депелира задник, ќе кажам јас. Подобро ли можеш? Па добро, по хигиенски. Дури треба да се направи епилација и напред и позади на цела интима за да биде тоа хигиенски исправно. Денешно. А ти што мислиш дали Стефан се депилира? Па мислам нека таа кога ќе мајо. Ама можеби не се депилира. Доле има и црни зајци, шума водно, мајде. Стефане, овде, ама ја мислам дека он не се депилира зош му е незгодно да иде кај како се ке депилаторката, Душа, ама може би си се бричи. Чекај, идеш ти ке депилаторката и ти го депилира задникот? Да. Стварно? Немам проблем ја, мислам тоа не. Ја идев и на епилација и сега треба да направим уште една сеанса. А тоа боли? Не, тоа уопште не боли. И кој ќе имам мише епилација? Па препорача го Стефан сега пред свадба. Јас тоа не би го направил никош. Епилација? А не, ама може да му ја облакнат газот? А може не. Ама не, мене ми е. Ја мислам дека тоа е многу. Дали ти е влакнат газот? А тебе? Не. А? Јас сум као бебе депилиран. Спремен за све. Класичен буњубас. Имаш направено на цело тело? На цело тело епилација и сега треба да пројде 9 месеци да направим уште една сеанса, односно 6 месеци. Али како боли на гради, Стефан? Епилација? Не, тоа депилација, со тоа во. А депилација не знам. Како сум пискал. Ау, ау, така треба. Ајде, прави ми видео да се депилираш. Ајде. Ја мислам, само мислам дека ќе биде многу многу гледано. Ја мислам да. Тоа ќе биде како хиромантација. Ама старо многу боли. Серио. Ја не знам жениве како се депилираат на вагина. Е, не па, знам. Тоа е, ја мислам ке умрат. Ја интима немам депилирано. Бричено па на епилација со ласер, а депилирано не, не знам. И таму имаш епилација, направо? Да. Ја Стефан би го депилирал со заби. Имаш страшни фетиш. Зависи да, од тоа како е расположена депилаторката или тој што депилира. Сецка е мај едно водичка, како се вика човек што депилира? Депилатор. Депилатор.
вибратор. Како се вика човек што депилира, не? Човек што депилира. Човек што депилира. Како беа ти ја обичите смртници, како ми кажа со шест имиња. Луѓе што... Луѓе кои не се бават со една професија. Е, да, обични смртници. Не, не са обични смртници. Мораме, да, мораме. Сакам да заборав пресија, почнав муабет за косата, ама од друг аспект, кога сватите дека ти станал комплекс, ама сакам да ти прашање во... Така малце дубински, пошто многу се чува со тој проблем, реално му живе. Јас, например, ама, денес... многу би ми било комплекс ако ми падне косата. Епа, мене ми беше падната до овде и се гледа, сега отприлика малку може да биде... Ама убава ти е што ти е комплекс, тоа чудо. Сега више не ми од напред, сега ми од позади, треба и од напред. Па не имаш ти позади нешто? Имам овде една дупка. Како да не дупка? Ја имам дупка, па што? Ја имам дупка на косата и мислам дека многу вешто се фенирам и ја местим косата и тоа може би не се познава. Ама сакам да направам уште една трансплантација, да се вратим на мојот проблем. Знаеш, кој сватив, кога се сликав континуирано, ја изконтинуирано се сликам, и кога почнав на фотошоп да си додавам коса. О, и тоа го правеше? Да. Значи ја реков ова више не е работа, да ја се додавам на фотошоп коса, значи мене тоа сарно ми пречи. Нешто кој жена ќе си става филтри за да биде помазна, значи треба ботокс. Да. Така и ја чим си ставав коса на фотошоп, мислев дека више е време да си направам трансплантација, при тоа тоа беше период кога беше корона. У корона ја не среќавав многу клиенти пошто немав работа и реков дека е време за трансплантација, ама не знам дали си бил у турскиот аеродром голем, тој новиот, Ню Истанбул. Кемал Ататурк? Сега е Ню Истанбул Airport, да. Новиот голем. Огромен е сум бил. Да, ја углавном таму летам и кога идеш таму, милиарди, милиарди мужи и да со... Дај Елена Арменска, реално заслужува ваучер. Која е таа са Елена? Мислам дека и последен не останат, те прекинав, извини, ќе продолжим. Елена Арменска, добиваш ваучер, јас приметив дека се потруди, се надам дека имаш 18 години. Арменска или Арменска? Арменска. Еве, Елена Арменска, поздрав до тебе да си искористиш ваучерот. Мачките да завршали работа, мачките. Мачка, дека се сподупи човече, утепа од дупење. Кров. Па не и февруар. Се качува на кров. А шо, февруар се парат? Па мислим да. Врска неам, ја мачки, не сакам марта, сакам мачки. И што на Истанбул аеродромот? Мислим дека има многу люди кои што имаа направено мужи, кои што имаа направено трансплантација на коса, има многу жени кои што го имаа направено носот, цицки, кои што год, и таму буквално ќе видиш илјадници и илјадници люди кои што имаа некаква, да, некаква интервенција, така да мене не ми е проблем и кој шеташ низ Истанбул гледаш многу люди со трансплантација. И сега викаа дека многу боли трансплантација на брада, ја фала Богу брада. Е, имам така да не знам. Леле, дали ти бил сечен прашуваат? Не ми е сечен, а иако сум отетово, не сум муслиман. Македонец е бе, луѓе, Златко Јовановски. А знаеш дека тоа е по-хигиенски? И јас сум слушнал, ама не знам за моја кожа да ти кажа. Ама сериозно е по-хигиенски? Ама ја имам така слушна, тоа, ама не знам. Дете не го отикла напад, пошто сега ќе цркнеш. Да, не ја сега го прават? Еве, јаваф у Студенари, поздрав до Ристе, Дуев, Гази, Гице. Не знам. Студенари дал? Мислиње за попу Шими. Ај, да се заеба в друг пат, курац. На предходната му поставива прашање, мислење за Стојна Стапов. Стојна Стапов. Да, Стојна, а вона Стојна Стапов. Ушими, попушими. Будалетино е. Си чул за Ендру Тейт? Не си чул. Ту ти трае. Имаше и со него. Не си чул. Гавзоги, тате Андриевски го нарече. Не го знам тој. Не ја знам фамата. Спомна короната, што правеше тој период? Углавно помнам дека да, тоа секако и корона и без корона. Значи по дома седел човек, не знаеш што предркал, еве. А чека ја... затоа кога мастурбираш пред огледало. Добро. И кај свршуваш? Некогаш прскам у огледало, некогаш прскам на мене, некогаш доле, зависи колку сум напален, зависи дали сум без мајца сум понапален, со мајца сум помалку напален. Се облакаш гол цели? Па зависи како имам време и зависи како ми е мудот. Леле ми падна. Се возбуди ти кога слушам дека ја дркам, со мајца и без мајца. Добро, помина еден сат, еден и 10 дечки. Сите што немаат 18 години нека гасат. Не го правиме тоа. И соки друго шо ке прашаш? Ја пробувам за короната, он за дали дркал пред огледало. Па ебо те короната помина.
Ја морам да им раскажам на луѓето, више кои сме околу корона и околу моите путувања, дека ја обожавам да путувам и кога путувам, путувам сам. Значи ја и мојот куфер и мене апсолутно никој не ми треба, јас сум сам на пут. Аха. И како се вика, ја сега сам си патош. Сам, ја и куферот толку, ама куфер носим пола куфер за вистинско облакање и пола куфер ја што се сликам и што правам комбинација, ја главно видам со плани програма и кога патувам, значи знам дека ќе го посетим тоа место и дека сакам да носим црвено сако, на пример у Ferrari World у Абу Даби. Или знам дека сакам да ја посетим Белата џамија и да носим таков и таков костим. Или златниот, златната палата со златен мој костим. И небитно, ја со мојот плав плашт. И со моите плави свилени панталоне и овде носев некои циркони продзирни со тоа... Значи, со таа моја наметка, ја влакам во Белата џамија, доле, едни сензори, втори сензори, тамо кур се тресе у ладна вода, илјада сензори за да влезеш у таа Бела џамија, не е ни битно, гужва, вручина, илјада луѓи. И ја доаѓам до моментот да ја извадив карта, и ја треба да га дадем карта на, на тој некој си што гледа карти, како се вика, контролор, и ја влагам во Белата џамија. И тој ми вика, мистер, you here? Ја викам, why? Wait 2 minutes. Ја викам, okay. И ја чекам 2 минути, доаѓа еден друг, што ме видел со камера и ми вика, не може вака да влезете у Белата џамија облечени. Леле ја, се мрнав јако му реков. Дали викам, знаеш кој сум ја? Ја мислиш сум Парис Хилтон. И тој ме гледа, не знам, како викам, не знаеш, мојото име го имало у Вок. Мојото име стварно го имало у Вок. За него не е битен, ја и стварно не е битен. И тоа беше, како се вика, мој дебакал, значи мене од Белата џамија ме избркаја, драги гледачи, поради мојот стайлинг. И ја по таја вручина, со таја моја наметка 3 метра и 3 метра, двамо 6 метра, се враќав назад. Сите контролори кои ме видоја ми вика, ти не си влегол, не сум влегол. Викам, не сум легол, ја напнат, ама дигнат лафо хороскоп. Сетот е мој, Абу Даби е мој. Ја вака идем, ама избркан, ама нема врска. Влагам ја у такси, идем назад у хотел. Мене дента, денови спланирани, дента ми беше спланирано да га видим таја фамозна Бела џамија. Викам, ќе се облечем поскромно, у мој комплет, идем ја назад у Белата џамија. Прик вечер, зашто беше многу топло преку ден. Идем ја околу 5-6 саат у Белата џамија. Идем и тамо сите мене ме познаваа, ме памта. Викамо толку јадници луѓи. Мене ли ме памта луѓево? А, мистер ми вика, ти не ли беше Сабајле, не ли ти беше Сабајле? Леле, викам, Златко, бруко една срегите те памта. А тоа беше циркус и хаос. Со облече кој што треба вториот. Да, вториот пат носев шарен комплет од Зара, најрегулар. Сеу Хеланки, бајче за пупак. А не носев циркони вака на голо и од озгора наметка. И после таја наметка, заради тоа што ми беше несликана, ја идем у Златната палата и Мирет Палас да се сликам таму. Ја кога бев со истата моја наметка утре дента, зашто костимот не ми беше сликан, за да имам убава слика за на Инстаграм. Ако нема слика, кога не си бил? Точно, точно, браво. И ја идем со таја моја наметка у Златната палата у Емирет Палас, да пием тоа фамозно златно капучино. Идем таму исто сам и гледам по мене некој, excuse me, леле, викам, пак ме избрка ја. У Абу Даби втор пут избркан, ја напнат. Се вртим, јес, ја ми вика, кај сте го купили ова? Ја викам, ја сум дизајнер, ова е моја. Ми вика, стварно, дајде ми визит карта. Една жена, таква арапка со самочите што и се гледа, вау облечена, на неа со Dior сандале, беше она вау и ми зајде моја визит. И нормално, па мене таму ми бега окото. Добро. Да, и она ми зајде моја визит карта и ми се спријателивмо скроз. Заради тоа што ја прашам некај може да пием капучино златно, она ми каже дека и она таму седи и она не можеше да седне со мене на маса заради тоа што она е жена и беше со нејзините другарки, ја бев машко сам, и они тоа мек не може да седа со машко, што е разумно за Абу Даби. И ако седнав, ми се сликавмо заедно, они ме сликаја мене и беше многу смешно заради тоа што се погоди мојот роден ден датум и на нејзината другарка роден ден датум да биде исти и ми бевме у шок и 20-та, што и 20-та смо лафо хороскоп и ден денес сме останал скроз добри пријатели. Чака едната од нив ми стана и мој клиент, односно направивме нешто с custom made за неа и го пративме за Абу Даби. Така да тоа што јас се сликам по светот и тоа што се промовирам сам себе си, има чар. Тоа има чар и мислам дека ако не се промовирам јас себе си, кој друг ќе ме промовира по светот и ако јас сам не се износим вау, кој друг ќе ме износи вау? Па, и од друга страна, ако јас сам не си го промовирам брендот, кој ќе ми го промовира? Така да јас сум си ја, JZJ, the King of Sparta. Ајде сите аплаусаво коментари после мавето за JZJ. Вака само Дорово, Македонија, не постои ниту еден човек што има. Дали се у хороскоп вага прашува? Не, јас сум лав, а упознак сум вага и тоа е тој Златко Јовановски што го ателие смирен, фин и љубезен, а JZJ е тој со круната на глава и лавот. Дали ќе можеш да го искоментираш дечко, сакам? А кој е дечко, тоа иде? Овој што оно коментира секојаш со Стефан. Чекайте, моце другаје.
Она TikTok не е. А она е како духовит. Не, тоа е мојот глас и на стека. Да, разбирам, он имитира. Ја стварно сакам дечко да го поздравам, не го познавам. Мислам дека е од Драчево. Како се вика, не знам. Али фантастично тоа што го правиш. Да. Не ли е душа? Браво, поздрав, лепотане. И сигурно ќе нас не е многу луѓа и затоа служат социјалните мрежи. Еве ти Ива, еве ти ја вчера. Да. А шо е на главата? Не, тоа на главата е фино, ама шо е со стайлингот? А стайлингот има... Да ми не знам, не би добро, да видим. Чекай, дай може да направим една финта. Пазимо от целебрити телефон, ке ми го скашиш. Само ти имаш ваков телефон многу широк. Дали се гледа ово? Супер. Фокуса? А тоа е са нешто како крила, шо е са? Не знам, треба да видим. Ајде, сега може да искоментират. Дај телефонот? Ништо, немаше фокус, јеби га. Де фокус? Ова и по-добро што нема фокус, ќе се види колко е лошо сошиено. Викаш? Ама идејата и замислата е фино, супер. Ама не е добро сошиено. Па мислам не е добро сошиено. Знаеш што е много лошо, шо е да кажеш вака за било кој, он ме мислам дека лично нешто ги направи. Да. Ама не, она, и... види, она работа многу долго, очима она има клиенти, сигурно има публика на што ова и се свиќа, така да браво за девојчето. Така да. Па не, општо вака ќе искоментираме, некој са работата негова ќе искоментираме, кото него не го сакаме. Ама и од друга страна, луѓето треба да знаат дека тоа е моје мислење, а моето мислење за мода е веродостојно. Апсолутно. Би направиле, пардон, нека емисија? Не, не се гледам ја ниту како дека треба да имам емисија, ниту дека треба да имам, како се вика, ниту па како да бидем професор, а ми нудат мајки, татковци, познаници, да нивните деца ги пратат кај мене во ателие на пракса. Па добро. Ја не сакам заради тоа што не дека ја немам време, туку мислам дека не сум добар у тоа да го пренесем моето знаење на правилен начин. Па ќе мислите дека се себичен некој што ми го даеш. Ама ја им кажувам на нивните. А прашај дали би отворил академија од почетокот. Некаква за стилисти, за. Ја не би, заради тоа што ја знам дека не знам да го пренесем моето знаење на некој друг, затоа боле да не отворам. Ја мислам дека ти немаш време за друг. Колку дијаманти имаш на јакната да прашуваат? Чека, ја мислам дека нема... Милиарда. Колку би ја продал јакната? Многу е добра јакната, мене многу ми се свија. Колку би ја продал? Колку би ја продал јакната? Па, заради тоа што ја га носим и се зголемува цената, не се шалим. Ако беше ме прашуваш за ова конкретно парче, јакната би била некде околу 400 евра. Така. Па не е многу тоа. Па, ја, иако работам светски, иако работам со светски личности, сепак цените се наменети за македонски пазар, заради тоа што 90% од моите клиенти се од македонски пазар. Да. И мислам дека подобро е да работам поиќе, заради тоа што мене работата моја ме прави среќен. И ја сакам да творам за жени, сакам да видам реална и... А зашто никош не дизайнираш за мажи? Заради тоа што, ја ќе кажем отворено, искрено, моето ателје не знае да направи саглам одело, нема саглам преса и нема саглам крој. Ако ми не можемо да испорачамо саглам производ, да тоа одело стои како да е купено, онда ми е подобро да тоа одело не го произведуемо и да не го продавам. Нема зашто да имам проблем со Стефан XY некој си, еве или Стефан кај мене на проба, да му земам пари, да е он несречен и јаден да сум несречен. Зошто да имам таков конфликт кога е подобро да немам? Ме разбираш? Затоа е подобро да не испорачувам нешто што не знам да го направам. А што мислиш за македонските мажи? Се облакаат ли убаво? Ја мислам дека македонските мажи пуќе патат од тоа кој каква кола вози, тетки. Него тој како се тетки облака. Тетки класични. Не значи дека са тетки, ама они се облакаат сите по шаблон. Например, ако са актуелни патики со главата на Карл Лагерфилд, сите носа патики сите. Со главата на Карл Лагерфилд. Па и... дури и Стефан ме такви. Е, па добро, Стефан е тренди дечко. И, например, ја само сум у шок, и гледам нека и Стефан имате тоа важа, браво, мисли, мене тоа ми е скрос кој е окей и кул, и ја секогаш се прашувам со луѓето што се фул тетовирани, дали на нив тие тетоважи нешто им значат. Ако им значат, ја немам апсолутно никаков проблем. Ама кој ќе видим некој дека стајал 5000 тетоважи, само за да му биде рукавот полн, со што сега е тоа хит и тренди, ја тоа не го разбирам. Знаеш што е тоа, сеќа ти кажам, сеќаш преса кога кажа за твата картира, алка дека нешто ти исполнува, истото е. Имаш тетоважа на тебе? Не. Е, кој ќе си тоа? Зашо немаш? Прв пат? Немам. Само една круна треба да стаеш, круна. На чело, так. Само една што животот кога ќе си тетовираш, ќе осетиш после тоа како ќе сакаш пак. Ама тоа тебе е задоволство. Тоа е значи како види, мене раката на пример цела ми значи и ова, Ајо пишни. Ајо пишни што значи. Али на пример ова, еве ти.
Добро, а ти и тука си тетовираш? Да, ова не ми значи, а ова ми се свиѓаше дизајнот и сакав да ја направам. Сега добро, ова е самурај, самурај представа, нели, борбеност, да успееш тамо. Добро, ти да сакаш, ти ми направиш на мене приказна, ама реално ти нема приказна. Ова ми е, еве, гледа, ја играв фудбал, например, и сега тука гледаш, ја бев повреден, ми заврши сонот, тука пишува денот кога изгубив се, денот кога научив се, и ова ми е цела рака една приказна, ова ми е за супер. Майка. Да, и се, али ја тоа го поддржувам, не што имам проблем. Секој верувам дека првата тетоважа отприлика му е му значи. Втората да, трета да, и после тоа ти преминува во едно задоволство и што да тетовирам, ја се цела тетовирам, немаш толку работи што ти значи тоа животот. А сакаш да се тетовираш? Аха. Разбираш? Ја никош не сум го размислил тоа, ама друго е више по избори, вака со некој што се тетовира, ако ти мислиш види се една алко животот е доволно, ама ти ако биш пет. Е да. Зошто не купуваш други дечи? Да, скроз си управа. А, увој момент е победи! Да, увој момент е победи! Ајде! Дај му ваучер! Мене уште ден ваучер! Даме те познава 100 пати, пиша, еве! Него ме отру! Аман, Даме! Еве го поздравуваме, Зоки! Фала, Даме, јебота! Сапта беше добра и голема работа са! Ја сам Златко, 10 тетоважи, и последен пат која бив да се тетовирам, викам... Ај, покажи ја! Ајде! Аааа, за 500 евра! За 100, за 100. Имам на рака, нога, тука, тука. Не и са, одам ке мојот тату мајстор, да се го поздравам, Боби од Инк Тату, студио, карши, он има студио, карши градска болница. Добро. Викам, Срцка, кај најмалку се татујат македонците? Вика, па на генитали и на гъс. Шо? А не, најмалку? Најмалку. И ја викам, ај, Срцка, на гъс. Која легнав? Кога, 5 сати ме татуираше, а боја црнци да ме изрока. Значи, како боли. А боли? Да, на гъс. А кај мислиш дека боли најмногу те татуираше? И на гъс, на гъс, парче ме напред. Не си пробал? Е, не знам на гъс. Ама тебе не ти е на гъс, тебе ти е над гъс. Не, имаме таму. И на гъс имаш? Погледа сега, ме тоа не си видел, треба да... Пиша, fuck I'm famous, I'm a superstar, имам 5 огромни звезди. Па сега ти претумачиш. Чекай, чекай, баш на гъска си? Да. Цел гъсме. Каква тетка, че? Епа, Срцка, али тоа да се види, треба шушки, шушки. Мене, например, е, ова тука си ти ми видя, ќе паднам од несвес. И че не ме болеш. Али, например, ова, ама овде. Добро. Много боли. Господ, ти чува. Верувам. Тетовирањето ти е еден вид на и, не знам, навика. Шо? Дали пое? Пое мисли на пење? Дали пое? Дали пое? Не е тоа тетовски? Не е тетовски. Кумановски. Живорад Томовски вика дали пое? Мисли на песна вајда? Па да, вајда мисли дали пеем. Што мислиш, зошто во Македонија не се... никако не може да се прифатат геј лицата или лесбејките? Заради тоа што мислим дека е прво погрешно што у Македонија има... Ја звучим како политичар од прва. Па видете, да, да ви кажем да. Нема, мислам дека ја ти кажам отворено, не како политичар, политички, небитно. Ја мислам дека геј личностите у Македонија и лесбејките се на многу погрешен начин представени со тие некои геј параде. Јас сум против тоа многу. Фала Богу, не. Јас сум против геј паради. Заради тоа што јас сметам дека геј личностите што личи тоа со голи газови, со тие нитните, па деца гледаат, ти ако си имаш фетиш и правиш си ги дома, например, не бора да бидеш ти скроз гол со танга, гаки, мужи на штикли, па да се глупираш по улица. Тоа сакав да кажам. Јас сметам дека геј заедницата и геј личностите и лесбејките. А зашто они за кои права се борат? Не, види, ја мислам дека пак ќе напоменем, геј заедницата, геј личностите и лесбејките не са циркузанти за да они парадираат. Ако има карневал, ама одвратни се. Нека парадира. Е сега од друга страна, да го гледамо тоа од другата страна на луѓите, ако више има геј парада и за геј и за лесбејки, мислам дека таа геј парада треба да има и адвокати, автомеханичари, доктори кои што се облечени у нивната униформа за да луѓето мали, големи, средна возраст кој год да свата дека и у нашето општество има геј личности и лесбејки кои што се у било која професија. Значи они не се само мажи у танга и жени со кратка коса. Значи тоа не е така, може да ти биде тебе жена пичка така, и пол, да е точно. Гей, и може да е маш супер стрейт лук и да е гей. Значи тоа нема правило. Добро, која... Е сега, ја мислам дека прво, начинот на представување е многу различен и затоа е најдобро тие геј паради, за тие геј паради да ги нема.
заради тоа што многу подруг дојам се остава у Па јас затоа се ја гледам на TikTok моментално и тоа баш се чудам дома сите мажи имаат прават едиториали со шминка и се сите наштикли и сите се со корсети и ја викам ова или ли некој лудило Не знаеш што Не ама тоа е такава група на мажи Ама зашто мора да носи штикли Не и се слагам дека го преш прават погрешна слика за другите затоа што ги личност ја немам никаков проблем со тоа секој има право на свој избор, меѓутоа зошто мора да некој да се покаже до тој степен изветоперено и сега да. Од до степен ненормално е. И сега го ги плукаат цвета и после тоа они не се сакани во општеството, чеки се ние се бориме за права. И јас како и да не сум геј, сега да излезам не знам некако чудно, нормално дека ќе добијам реакција од луѓето таква. Да. Привлекуваш. Не знам, да. Знаеш кога некој се бакнал машка? Не. Не? Не. Сакаш да ме бакнеш мене? Не, фала. Не мора ти да си ми првиот. Не, не мислим, ако ти си ми првиот, треба, како се вика, да ми бидеш и последниот изглед, а не мора. Ау, нема шанси не, тоа. Не, не сакам Боже, се врзувам ја. Ти, Стефан, шо се в црве море? Ми да е топло. Любо море, не. Може би, може би. Зок изеде корпа, корпа Ме откачи Златко, јас баш така да го... Иди, има многу високи критериуми. А, па ја не сум, значи, толку висока. Ја сум си ја. Да, па добро ме откачи се што да прави. Да, и сега друго... Ти ставе сега да бакнам тебе. Не знам, јас чув дека твој... Многу си далеко од неговите критерии. Јас тој дел го запамтив највише. Така да, Зоки... Сега на портале, утре мајката ќе ме имат. А друго што... Зоки, еве за медиуми, тако не гледат се инспирација. Зоки доби корпо од Джейзи Джей во живо. Наслов. Стефан Лазаров во шок. И он сакаше. Каде излегла Златко во Скопје? Најчесто, не тоа. Кажи ни сигурно на некоја случка си се пуштала на некој или на тебе. Нај селското пуштање, да реди текна. А не ми текно на најселското, сакаш да ти дупам? Така, мислам да не се навредам за луѓето од село, не, селјачкото. Не, нема така да ти кажам, него ќе ти кажам нај, зошто е више 1.5. Зоки има некој плюс гласови, јас сам себе си се слушам. Небитно, у 1.5, пошто е више 1.5 гледам ја на мојот телефон, морам да ти кажам една многу интересна случка од мојот теле со пуштање мава. Ето, значи не е досадно дека ја дизајнирам, креирам, вау, ствари, весел, не знам што. Не е досадно, зошто? Не е досадно, него не ти кажа дека после 12 друго ќе зборимо, небитно. Да скратим прича. Ја треба да земам мерки на една господја и таа една господја, ја викам господја, треба да земам мерки на нејзиниот сопруг, исто у мојот ателје, ми е тројца сами. И она мене вика добро и ми вика дали може да ми донесеш една чаша вода. И викам да, нормално нема никаков проблем. Ја додека отидов по чаша вода, додека се вратив, она беше по прстук и погаќе скроз гола. Мислам, по прстук и погаќе не скроз гола. Ја викам, а викам господја, викам нема потреба, викам од вакво мислам, нема потреба од ова, да, заради тоа што викам, меркете може да биде, викам, и над джемпер, заради тоа што секако, викам, ќе правиме проба. Нема проблем, нема проблем. И ја изедов мерка, ја приметив по нејзините тело гестикулации, дека она мене ми се удвара, а нејзиниот муж вака потрен, нас не гледа и ваѓа ону тоа ужива. Мужот. Да. Баше тоа секси. И ја, заради тоа што сум дизајнер, заради тоа што сум строго професионален, јас едов мерки, нема врска, ја гола-гола, облечена-облечена, ја и цисага имам видено гола, мислим, кој земам мерки, не е тоа никаков проблем. И ја пишав мерките, никому ништо, она иде, треба да дојде на проба. Они доаѓа следно на проба, пак она со нејзиниот сопруг, ја повторно нема никаков проблем, и она на мене не ми вика дали можем да ме облечеш, да ме соблечеш, туку она мене ми вика демек, дали можеме закопчеш, ама излези па демек. Честом дошло Јаков, окей, но и нормално дека треба да излезем додека она се пресоблака. Јаков влагам, она немаше халина, она беше фул гола и повторно нејзиниот сопруг вака. И ја, пак повторно строго професионално, заради тоа што тија ситуација ја не знам на што сум, нели? И ја сум дизајнер, строго професионално. Ама не ти да набиеш потек па да бидеш ти манијак. А згодна ли беше барем? Да, многу, да. И она мене ми се фалеше дека има што туку стајано силикони, заради тоа што имаше мало струка, немаше многу големи гради. И сега имаше гради и усвоја го прав фустан за нејзиниот роден ден, заради тоа што... И беше тоа многу битно да се гледа деколтето, да се гледа на овите гради. Да, тоа ги стајала силикони. И така да сум имал, тоа беше удварање, ама ја останав професионален до крај. И сум имал уште една интересна ситуација, исто од ателје, ако те интересира да ти кажем. Ја седим у ателје и мене ми звони телефонот, ја се јавувам и ми вика добар ден, добар ден.
дали може да се кажемо термин, VMR, стандарт прича, ја викам да, ќе може, заради тоа што е најчесто клиентите ги оставам со мене да се договорат, заради тоа што они доаѓаат у ателје мене да ме видат, а не моите вработени. Они дошле за мене како дизајнер. И да скратим прича, они вика, тој човек вика, се работа за мојата женска, ама мојата женска да остане у тајност. И ја реков, е добро, окей, и он на мене ми вика, тука е тој, тој. Ја викам, добро, викам, нема проблем. Ми вика, ама вие не знаете ли че таку е на телефон? А мене тоа име презиме, апсолутно ништо не ми значи. Викам, не, викам, кој е на телефон? Ја мислам дека некој што сум го запознал и не се сеќавам што се случува. И он вика, тука е градоначалникот на XY таа општина. Ја викам, а, викам, ако е градоначалникот на општината, викам, на телефон, тука е, викам, газдата на Ламбурджини, ја за мене. Он умираш од смење, ми вика, ти мене сарно не ме знаеш? Не, викам, ја сарно не те знам, ја сарно не сум утек. А таа му беше швалерка? Таа му беше швалерка. Да, ама ја сарно не имам поима кој е на телефон тој човек. И он беше у шок и ден, после тоа ме се видовме на еден ивент и ми вика, аааа, го запознав конечно у живо, зашто дојде само неговата девојка, тој е швалерка, кој год. Само дојде, он дојде до мене и ми вика, аааа, демек, сега го запознав у живо газдата на Ламбурджини. И он мене ми вика, демек, мене сико сите не знаат, само ти не си ме знаел. Викам, не сум утек со политика, како е твоето име и презиме, апсолутно ништо не ми значи. Така да сум имал такви некои. Имаш многу ситуации да доаѓаат мажите ти уплаќаат за швалерките да креат? Нема многу, заради тоа што... Нема пари, клоша. Не, што нема пари, него ја не бери кол швалерки, него ако има више девојки, девојките доаѓаат сами и плаќаат. А кој плаќа и кој се крие позади таа сума, не знам. Добро. Мене ми е битно да ми, не, тоа ми биде платено, а не некој да ми дужи. Беше ти во шоуто на... Иста адреса. Да, иста адреса. Ле, тоа беше хич. Тоа беше дебакал, не видам. Тоа беше дебакал. Тоа е мојот... Тоа беше покушај на задруга. Не, тоа беше покушај на операција. Брат. Операција Триумф. Аха. Тоа беше мојот најголем дебакал, тоа беше мојата еден месец, усалут поминато време, и тоа беше ужасно, ужасен мој еден месец. Каков склоп беше тоа? Никаков. Затоа немаше успех. Пробуваа да прават као драми нешто, ама... Не, ту е беше проблемот, што ја верувам, не знам, не можам да тврдим, него ја мислим дека позади одбраните луѓе у реалните шоу секогаш се крие некаква позадина, да ти кој ќе ги вклопиш, ти ја знаеш дека ќе има некаков ментален склоп на ужас, на викање, на карање, на различности, на спротивности, и љубов, и све. А овде не немаше ништо тоа, сите глумеа фини и љубезни, а ја како дизајнер ниту можев да се истакнем, ниту имав буџет за да се истакнем, ниту имав некој бутици со кој што можам да правам супер стајлинзи за на сцена, и мене ми беше многу работата ограничена, мојот договор и беше на еден месец. Нема. На еден месец ја, и после тој еден месец излегов, и ја од тамо мене ми останаја само супер познаници и другари, сите учесници. А дали од некој виден, некој од нив имаше успех? Немаше. Тоа и се распадна, немаше, не доживе ниту финале, ниту полуфинале, апсолутно ништо за жал. Ништо не доживе? Не, ништо, дури ја не сум сигурен, ама мислим дека и песните им ги дужат на пејачите што им ги ветили. Форма? Да, ја и Марија Груевска имено тамо га знам. Значи, јате сум имал пријателства што ми останале. Значи, они фактички ги факеле на фората дека ќе им направи песни и све тоа. И... А на која телевизија одеше тоа? На Алфа. На Алфа. И јако од кој излегов дека мојот договор беше на само еден месец, после работав како од надвор, мислим дека го префрљуе ја како у различни термини. Еднаш беше у два, еднаш беше у пет, после, како у се најнегледани термини беше шоуто. И не ти платија? Не, ама искрено, ја тукаш не ни бев договорен за пари, за жал. За слава. За слава, ја слава не добив, го... време немав, така да, катастрофа, катастрофа. Јас ги имам гледано делот кога влегува Боки 13 кај внатре, он направи така малко. Како да ама тоа е жалосно што мораше некој друг од надвор да дојде. Значи, они тамо имаја 5 минути слава, нели? И они беа тамо од сабалја до вечер под камери, и они требаше да се истакна секој со нешто своје. Беше срам беше на сите. Не, ама знаеш што е, дека сите глумимо фини и љубезни, сите со сите се сакамо и сите смо фер. Имаше тамо еден чакнат, како да, се лупаше? Да, со Тарамбука, на шо лупашете, како се каше? Гитам. Со Боки на каранице. Горан, да, он беше со Боки во Бугавна. Па тој беше тамо најинтересен. Да, и, видиш, сите него го памта. Да. Е, па, поентата е тоа. Луѓе, 2 сати и 40 минути, ја викам да привршуваме полека. Мегутоа, имаме некој завршен... Муабет. Што преш сега, на што работиш? Се спремаш ли за матуриеви свадбиве? Да. И колку ти најскапата невестицка халјина, фуста најдам?
Не можемо да зборимо за суме. Неки ме кажа за пари. 2000 евра? Не е битно. 3? Не е битно. 5? 20? 6000 за моја нова картија, алка. Не, не се шалим. Сакам да кажем дека моментално работав на... на овој ден колекција, која што ги донесав материјалите од Дубај. И, што донесав од Дубај? Материјалите ги донесав од Дубај. Да, са тешки, са сомонисти. Ај не се слушаме за свадбата на Стефа, нешто фрајска. Ај, не тишем за таја свадба, Марта ќе ме утепа, заради тоа што ти поќе ќе светкаш и ќе сјаеш од невестата и после невестата со мене ќе се кара. Па реално. Ја, нема. Тош, ќе ве запознам, она па таква е, сака минимализам поиш. Ама ако му направим на Зоки нешто што ќе светка, он ќе светка повеќе од неа. Нема да има проблем. Направим. А чим нема проблем, може. Тебе, како за тебе, договорам. Може, договорам. Ама плати еднаш у живот. Ќе му платам. Дали у кеш, дали у натура, јако се стаје тоа. Дали пред огледало ќе дркате заедно, не. Ма може тоа да го правам. Не, јас сум си премногу совршен, ќе ми груби тоа огледалото. Не, не. Сакам да кажам дека работам на работав на новата колекција, ја сликав во Истанбул, а сликав во Истанбул со многу познат фотограф светски, Саид Махмат, кој што А, јас сум чул. Да, он слика либански свадби и дубајски свадби, слика свадби на шејци. Ми скача на Инстаграм многу добар. Да, он е сарно планетарно познат да. И он е многу тешко да дојдеш до него, нормално зашто сум совршен дизајнер, многу лесно дојдов, он беше скроз ок за соработка. Ја сликав мо калтрина. Ја сликав мо калтрина, испадна е супер сликете, мада ја завршните слики и у завршен едит уште ги немам видено, што ми ги имам. Нашава калтрина. Нашата калтрина, да. Што ми ја со калтрина на... па не зборам. Знаеш ти зашто? На крај, не, и напишав текст дека имаше она објавено видео како се вежба и малце ке дундата беше намокрена и ја напишав текст да ме се ја навлажни. Леле, сто мафијаши ми се јаве да го бадам текстот. Па ја не Дебри, викам, дека... Калтрина, па ти си јавна звезда. Не дека си управо, заради тоа што Калтрина е многу фер, окей, а може би нешто друго си изгрешила. Тоа бе, тоа беше, напиша дека се намокрила дундата. Ја, она вежба у Хеланке, е праша, баш ке ти кажа. Да, ја баш ќе тоа беше не знао, не ми вика. Будалетина една, да. Ја мислам дека Калтрина е скроз окей човек, е преубава. Ја така мислам. Снимале му абец, ме пиеле кафе, се најдеш се наљут. Ето тоа македонска естрада. Знаеш колку драми. За еден глуп текст. Ја утре ставам 17 драми на превечерва. Ја искрено за завршувам и заборавам се што сме зборели од што луѓе. Ама утре само ќе ми пиша нека нова драма, нова драма. Тоа е Стефа се. Па тоа е шоу бизнис шоу. Луѓе се кара, се смирува се, би се тепе. Не, јас се утепав во дување ова. Нема ништо. Затко, на празно. Фала ти многу што дојде. Ја мислам дека си поминавме супер. Те. И ја мислам дека си пројдав супер. Мене ми беше многу драго што оваа вечерка поминав со вас, а не у некое згодно, не у некое здодевно, извини, не у некое здодевно диско и верувам дека и на гледачите им се свиѓавмо и дека им направивме да биде вечерка поинтересна. А ние ти посакуваме да бидеш поголем од Долче Кабана, од Версаче, од Армани, од Филип Лейн, да направиш светска кариера, да се гордееме со тебе. Фала, и јас се надевам дека еден ден ќе сум толку многу успешен по светот, што ќе можем по вас да пуштим приватен авион за да седите у фрст роу. Вау! Ја ќе бидам со оваа кошула пак. Ти може да бидеш со новата креација, а Стефан и неговата тогаш може би жена, ќе биде повторно мој креација. Со бебето, оне, у количката. Ооо, шубав испад на Стефан. Епа може за бебето ќе има даделка, ако сум ја милионер. Чеки, за кај како ме замислуваш за на Стефан свадбата? Ја мислам дека треба да носиш обични црни панталони, кои што се многу класични, така, црни. Цепка? Да, добро. Црни кондури кои што може би се лаковани, може добро. Би нема да нема врвке, туку да биде како мокасине, зашто многу поелегантно лича. Okay. Бела кошуља и некое црно одело кое што ќе биде фул со камења, циркони, бисери, ланци, кои што ќе советиш мај ма да лскам. Да, поќе положенецот. Свадбата на Стефан ме кошта многу, еден одмор. Вчера ми се јави Хелена Роза од Нов Зеланд, она доаѓа специјално за свадбата на Стефан и му купивме многу баш подарок. Не кажувам сега не кажам што така да. Скупичок, така да се што јам дома ќе инвестирам во свадбата на Стефан, така да ќе ти платам и за сокото и пантолон. Договор. Ти заради тоа што си мој драг другар, ќе имаш специјален попуст кај мене. Браво, уша се гушна ти. Значи 20 евра сакото. Не, сакото ќе биде толку што мислиш ти, сакаш 10, 10. Ете, која да дам на проба?
Чекај, јас не земам мерки. А, па ту кога ќе ми земаш мерки? Нема да закажемо. Закажи термин и се гледамо. Добро. Фала ви на вашето бевте уште една вечер со нас. И спомна Стефан за овие дечки да си ги земете уште од вечерва од Виен во аеродром. Затоа што... Два сата не... Па што ако да утро са бајле, Вивиен, сите во аеродром. Многу ќе бидам благодарен на 2000 луѓе не гледавте. Кога ќе завршиме со подкастот, да ставите subscribe, да видиме 77300. Уште еднаш фала ви за се. Фала ти. Фала ти, Джейзин. Се гледаме повторно во подкаст во вторник, гостуваат Next Time. Имајте убав викенд. Чао, дечки. Чао. Бај.